си прва жена македонка што ги врзува сите шест. Никој ја немаше таа желба, мотивација, посветеност како мене. Јас овие две години се будев со едната мисла и со таа мисла заспив. Како да дојдам до тие шест маратони? Гледаш на улица, значи си сведок на тоа дека луѓе пајат, колабират, ги носат, те умираат, слушаш случаеви. Стравовите ги оставив тука во Скопје. Јас кога бев трната за Бостон и за Лондон, јас и реков, јас идам да ги завршам маратониве. Бев решена. Значи, ми даваат, леле, јас вака ја земам, ја бакнув, вака ја покажу таа после завршувањево, јас се изнаплакав. Кој нови, сака нови мајци? Нови мајчки! Иста цена, исто све, си знаете, you know the drill. Не, па не, и треба да дајме малце контекст. Шесте мејджор маратон лиг, како дај ми точно терминот, како беше, така беше? Да, six star finisher. Так. Ај, наберете ги кои се, точно. Лондон, Токио, Чикаго, Бостон, Нью Йорк и Берлин. И Берлин? Не е Токио? Токио го кажа, да. Три се Америка. Тоа е очигледно амбициозна цел. Не е просечна работа. Значи има веќе, се по-популарно е трчање, маратони, па си шеташ по градови, ово, оно. Јас сум бивши атлетичар и зашто ми е ова така малце љубопитно, е што тие непросечните, што си задаваат такви малце по амбициозни цели, имаат нешто у себе што ги тера да прават нешто повеќе. Зошто многу порано некој таков порив си немала? Значи, таа идеја се случува да ја добијам пред две години. Инако, реално, јас од, да кажам, повеќе од 10 години се занимавам рекреативно со трчање. И, или предходно, исто, сум почнала со трки. Што знае дете што е трка, сум трчала маратон. Тоа пред 10? Значи во 2013 ми беше првиот маратон, Скопски маратон. И тоа без некој подготовки. Без некој подготовки, значи како сега се спремам со исхрана, со тренизи, со посветеност, вака како што сум сега. Предходно, која ќе замислам, значи не сум го имала тоа искусство како што сега го имам. Ама таа амбиција за да истрчам маратон, нешто во мене од секогаш била. А јас ако се враќам наназад, јас и како дете цело време сум била активна. Сум била, нели, прва во клупа, прва што ќе научи, прва се така амбициозна, да зашо тој, зашто не јас, нели, како дете сум била таква љубопитна, тврдоглава. Компетитив, да. И сега, значи, рекреативно си трчав, исто пред две години, и си реков, добро, што правам сега? Или работа дома, дали ова е тоа, дали тоа е тоа или има нешто повеќе. Си трчаш рекреативно како за вежбање? Да, си трчав, значи 4 до 5 пати се трчав така, без никаква цел. Нема програми, нема. Нема програми, да, си трчав маратон во 2013, нели Скопски маратон си го истрчав, понатака си продолжив пак. А со пред трчкање... Скопскиот најголема дистанца која ти беше? Пред Скопскиот маратон су имала, да, 10 километри, значи како ми беа дистанците, 10 километри, 21 и 42. Дирекс. Дирекс, да. А овие припреми што не си ги правила баш најголема дистанца која ти беше? Пред маратонов, мислам, или рече малци се спремав? Ба, значи... На 20-кет никад? И дирекс на 42? Не, дирекс на 42, тоа беше пред 2013 година. Добро. И значи, која ќе размислам дека моите први тренизи беа, уште ги чувам тие патеки. Нью баланс нам на времето, ги гледам, ги најдов скоро време, ли, викам, па јас ове, викам, трчам. А сега, нели, имаме вакви патеки, такви патеки, па најкафафа двојката, па сега скочија тројката, па сега имам, да, имам патеки... Имам патеки... Имам патеки за... имам патеки за тренинг, па имам патеки за трчање, па имам патеки за маратон, имам патеки за полумаратон. Побрзи, затогаш порано било шортс, мајчка, кој ти знаел тоа за драйфит порано, мислам тоа. Ама зошто воопшто почнуваш да трчаш? Оти тоа е касно почнување.
пред 10 години? Предходно спортски, па, што предходно, си правил? Можам да кажам дека во на факултет и средно си трчав кручиња, нели, кругови си правев. Јас живеам во Тетово. Значи, да, моите се уште живеат во Тетово, потоа се преселувам во Скопје, значи од 2014 сум во Скопје и почнувам на кеј да ги правам тренинзите. А претоа, значи не почнаш ти пред 10 години, ти си трчкаш и претоа? И предходно, да, со тоа што само, нели, тоа сум го правела, нели, знам, ги трчавме, кога се сеќавам, идев до економско. Економското школо беше половина час од моето место на живење и таму имавме, трчавме кругови кај спортски центар. Ако сте биле во средно Тетово. Економско? Да, средно. Ама во Тетово збори, не во Скопје. Ако да, ама уште од средно, значи трчаш. Да, ама си трчав заради тоа што го правев после школа или за време на викенд. Значи, да, ама другите не ми е трчаат. Јасно зашто. Ама... Не ми е јасно зашто. Други не трчаат така. Па и тогаш се разликував од другите. Значи, имало во мене некоја желба, амбиција да, мислам, уште тогаш го правев тоа за себе. Од секоја сум се издвојувала од другите. Јас знам дека и комшиите во зграда, кои ќе видат во 5-6 бајле, јас трчам, излегувам на трчање, се чудат што прејде војчево, дали некој го... Зашто трча? Беше, и тогаш бев чудната во зграда, која што трча. Веројатно тоа е некое докажување кое што го имам јас во себе. Да си докажам за себе си, дека... На самата себе си. Дека можам, дека јас сум... Јас многу порано и планинарев. И едноставно тогаш врвовите ги доживував како некое докажување дека јас можам. Дека јас можам да се искачам на тито врв, јас можам да идам на кораб, јас можам да отидам на триглав. И интересно тоа пори во себе, тоа докажување на самата себе. И знам дека и предходно, јас кога се вработив во 2011 година, што се вика со првата плата, што се вика, имав едно таква желба да се спуштам со параглайдер, со тандем параглайдер, нешто така, скокање. Викам, ако знам, викам, како може да се потрошат, викам, за 10 на минути пари, онака, 13-15 денари тогаш беше, спуштање тандем со, односно, скок со падобран од Стенковец. Значи, тоа... Беше невидено, ама таков адреналин ме пукаше, тоа реков, тоа мора јас да го направам. И тогаш и се немало стрес, не ми семаш плата. Сега да ме прашаш, си викам, Маја, како го правеше тогаш? Е, па ете ми го сршта на прашањето, значи ти имаш некој драйв од многу помала, како не те видел некој у Тетово да ти каже, by the way, постои атлетика, вложи уше некој сат, иди на државни првенства, биди државна рекордерка, државен првак, одиме 5000-арка, 10, тоа ми е муабетот. Како имаш атлетска амбиција многу покасно, а истата си можела да имаш уште од средно и да си навлезеш на велико у атлетика? Јас многу како дете сакав да, знам како дете, многу сакав да играм одбојка. Она, знаете, кај Чајка, тоа беше познато, онака, кај Чајка сите одбојка играат. И знам дека која беше онака за тренинзи, едно од моите дома ќе каже, ај ке се испотиш, ке настинеш. Или кај сега тоа, нели сега беше родителите ги зема децата и да добека па ги враќаа, така ние не сме услови, не сме имали тогаш услови реално за така. Ама јас сум била тоа дете, фамилија, како викаат, едното е добро, другото да е живо и здраво. Едното магистар, другото да е. Имаш брат, сестра, нешто? Имам сестра, да. Помала, поголема. Да си живо и здраво? А јас сум таа да е живо и здраво. Постара од мене 3 години, имам и внуци. И сега да не една да истрча 6 маратони, другата да живе. Другата сара. Така да веројатно фамилија сум таа да е жива и здрава. И знам дека еднаш татко ми викаше, ти ќе се качеш на Титов врв, кај можеш ти да се качеш на Титов врв? А, толку треба. Он може, тоа е стратешки. Не, има такви, да, има. И сега баш пред маратониве, кај ми беа на гости, и сега, века, мислам, шега што си ја кажувам, си викам вака по интервјуа, викам, не, татко, викам, знаеш да каже. Мислам, знам дека се горди на мене, ама како и да е, ми е шега што си ја кажувам. Си вика, наместо да бришеш пенџери дома, ти си отишла да трчаш. Така да. И таму се
O, ne, okej, okay, da. Malce mi podobjasni kako od pomlada si toj tip na karakter. Kne. Deka, da, kontekst to te ne saznajemo i sad se zapoznajam. I ja sam atletičar i sam interesira, ne, što te vleče, zašto, kako. Sve mi je jasno, doagjat godinite, ne mi ostana jasno što ti teknuva od skoro ništa trčanja direkt skopski cel da go ideš. Pa, prvo, znači, zapoznavam grupa, znači, togaš, vječo se, trek sega, znači, moram... Znači, moram so trek na... safati? Готово се е јасно. Тогаш беа, значи тогаш не беа трек, само беа, значи ние бевме некуми на луѓе. Луѓето од трек. Значи Трајче, Софија, значи кај што едноставно таа група сме меѓу првите трчачи, нели? Каде што едноставно јас се вклучив во таа група и и бев си со нив, ние се спремавме за планинско трчање, знам дека со нив бев на Кортина Трел и тогаш ми е најдолга, мислам, там е таа должина што ја трчав 46 км. Овакуво, е малце по... Многу порано, да. Тоа беа фактички тој период, 2013-2012, тој период, okay. Да, каде што они се првите реално, они беа првите, да речам, тркачи, нормално и тој период беа и Кираджиеви исто, и Кокан, значи исто, и ние група на трчачи и реално со нив е така, само што они нели се спремавме за планинско трчање, таму беше дистанца, ама пак тоа беше како некаков предизвик за кој што на почеток мислиш дека е невозможен, или како ја сега кога никогаш не сум трчала на планина, ама едноставно тоа нешто што никогаш не сум го направила, ми доаѓало да некако во мене да расте желба да го направам. Да. Да, и плюс убаво друштво е тоа. Тие трейл ранинг да. Групи стварно прават. И едноставно тоа некако се поврза. Многу планинарев, па потоа некако со планинското и некако потоа се префрлив на асфалт. Да. Ако ги прашувате нив, јас сум многу напреднала. Моментално може имам и најдобрата верзија, иако сегуште можам да работам на себе и не застанувам тука, ама која беше Маја... Во кога ме они ме запозна и сега, навистина, има разлика. Од атлетски аспект или? Да, да. Или како човек комплет? Како, па реално ви маратони именуваат како човек, еднако растеш и созреваш и многу повеќе се спознаваш себе си. Но, да, значи, имам, јас себе си исто така имам многу напреднато во трчањето, како рекреативец. Значи... Што ти е полесно? Или на трейлот не одри толку форца, па? Не, за трейлот тоа ми беше единствена, да речам, на дистанца, зашто многу сакам и сакам планините и тоа некако се поврза. Ама зборот ми беше како човек на тие трки. Јас тогаш или трчав тркава за да ја истрчам. Немав никако тогаш немавме како сега тренизи, програми. Компит ту комплит, само да се заврши. Да се заврши трката, зборот ми беше дека тогаш, ако јас сум била, да речеме, меѓу последните во групата, која што ја чекаа да заврши, значи, или сме биле во групата, па сум ја многу напреднато во нас на времето на трчање, тогаш и сега. И јас сум многу горда на тоа. 11 години. Пробај да доловиш што спознаваш за себе. Пример на, ете, на кога е најтешко во маратонот. Знам дека е малце незгодно прашање, и повеќе дај заедно да пробаме да ловиме. Еве, ја 200 епизоди уште се обидувам да доловам. Што е тоа што човек го спознава за себе кога е соочен со такви тешки предизвици и ги тера само за тоа што сам си ги задал на себе? Никој не му вика, брат... Мора да завршиш 42 кила, морало и ти, морало, колку ги идеш на тара милион. Ја те сваќам кога кажуваш, дека се откриваш. Ама пробај да ми доловиш некоја таква приказна. Па најмногу тоа го доживев кај себе, кога ги трчав двата маратони, еден по друг. Нормално никој не ме тераше, ниту јас тоа го планирав дека баш тие два маратони, со тоа ќе ја завршам нели серијава на шестеа маратони. Кои се тие два? Бостон и Лондон. Беа една дела разлика. А тоа ти значи еден по друг? Да, значи на 15... Викенд за викенд?
Во понеделник го трча в Бостон, оваа година, на 15 април. На 21 април го трча в Лондон на, на такава временска разлика, нели? И се уште не одморена. Го заврши в Лондон. Оно што јас го сакам да го споделам и да, со вас, и дека, значи, што се случуваше во мене е психички, посебно Лондон, што за мене навистина е, која ќе се сетам, значи, чувствуваш таков замор во телото. Хроничен. На почеток, првата половина ќе истрача, втората половина веќе чувствуваш замор. Единствено си само ти и секаш, не смееш да застанеш. Само фокус, тоа не можам, како да го објаснем, како целово тело се слуша само што е фокус, што е целта, да го завршиш, и едноставно визијата дека на крајот те чека six-star финишер медалјата. И онака тоа чувство... А имате посебна? Имате посебна, да. Ке збориме. Не знае. Ке збориме много. Имате посебна, да. И навистина само... Епе, тоа нема по-добра водилка, кај ќе се откаже. Тоа не може да се опише како нешто те води, а целово тело веќе не го чувствуваш од замор, ама таа сила во тебе нешто како да е повеќе. Абе, вози. Да. Ке умреш, ама нема се откажеш. Ти викаш колку човечково тело... Сото што ние границите се ги поставуваме ние сами. Браво, така е. И колку си посвесен за себе, точно е трчањето на маратон. Значи, трчањето на маратон е таква дисциплина и таков предисвик со кој што се спознаваш буквално себе си, посебно тренизите. Јас кажувам, мене најтешкото го направив нови тренизи на кеј. Значи, на тренизи. И кога си тажен, и кога си нарасположен, и кога... Кој те прашува? Неголемите кризи се на кеј. Тогаш. И си, никогаш не... И мене некогаш не ми се трчало 30 км, 36. Некогаш. Ама си викаш, морам да го направам ова. Не морам, него си го задав и... На него ушабале тоа, идеш и го правиш. Се завршува работата. Дури имаме дължини... И таму се гради карактер плюс... Не е само на тркот. На 100 километри. Ако градиш база на 100 километри. Неделно збориш. Некојаш по два тренинга, за да испуниш 100, 106. На неделно ниво? На неделно ниво, да. И си викаш, ао, телово, може уште? Дали 240 или 200? 240 правеше Дарио во лидап на Олимпискиот. Неделно, 2-3 недели да, в Азатак. Правиш. Ама сега по-паметно. Тоа су каков пейс. Да. Но тоа е она волуменот и после си прави тейпер, нормално. Нека има споредба. Онака ми текна сега дека кажа волумен неделен. Иначе фала, убо, бар мал дел од успеа да доловиш. Таа водилка дека има нешто, си откриваш дека чекај бе, о, има уште. Ја мислев дека ја истрошив енергијава, уште иде, доаѓа нешто, доаѓа. Океј, супер. Епа тогаш, пред 2-3 години рече, ти влезе некако идеава за шесте. Ама објасни ми ги критериумите кои се. Имаш одреден тайм лимит, не можеш или нема. Објасни како се стига до шесте, како ја речеш? Six-star финиш. До специјалната медалја. Кои се условите точно? Значи, има повеќе начини за да завлезеш на тие маратони. Имаш преко лотарија, преко агенција и преко чирити организации. Во секој поединачно? Да. Или на база на резултат? Да, има резултат, да. Добро. Значи, тие се одредени. И сега за лотарија многу е тешко да се влезе. Значи, тоа треба еден во милион. Значи... одреден, да речеме, ете, за Бостон треба норма или пак со неколку истрчени маратони за себе, па да те поканат од таргетцијата або за да влезеш во Бостон. А исто така има таа организација дава и можности, да речеме, со трчање на некои виртуелни маратони, пак да влезеш во избор за да добиеш место на тие маратони. Значи има повеќе начини, иако можам да кажам дека навистина на тие маратони е тешко да се влезе и со тоа.
И сега, но верувам дека мене тоа што ми е возможи да ги остварам, да го остварам ова што го наумив како цел и како амбиција, е и сметам до ден денес дека никој ја немаше таа желба, мотивација, посветеност како мене. Јас овие две години се будев со едната мисла и со таа мисла заспивав. Како да дојдам до тие 6 маратони? Ништо друго не ми интересираше. Во текот на годината има милион маратони. Ама јас се фокусирав на овие 6. Не можев да си дозволам на себе си да една година да нема маратон. Нема шанси. Нема шанси. Јас знаев за Лондон за оваа година, и едноставно си реков, нема шанси да пропуштам. Лондон е тако специфичен маратон да, да има услови за лондончани. Значи, за сите други треба или преко агенција. Значи, многу тешко се влегува. И тој, реков, бидејќи оваа година ми остана уште Лондон и Бостон. Лондон веќе обезбедив место од преходната година, зашто треба месеци наназад. Нема тоа така ми технало, се пријавам сега јас, како маратониве. Да. Да, да, има место тоа, има луѓе, има... Да, вие со... 6 е малци специфично. Специфично, за тоа се... Замислете цел свет. Со... Знам, со норма, со се. Тие дури и, еве, Кипчоге, Келвин Киптун, што беше, значи, да присуствуваш на маратони, каде што... Светски трчак и пчоге. Светски рекордер, легенд. Рекордери, да. Јас во Берлин во 2022, он постави светски рекорд. Ти на тој беше? Во Берлин, да. Значи, обично тешо се атлети, да речеме светскиве, почнуваат први, као што ја сежам. Та бе, да. Значи, кец носеше дори мислам. Застануваме на старт. Они почнуваат. Вака го гледаш на бим огромен. Кипчоге. И сваѓаш потоа дека ти трчаш, бил дел од историјата за некој што постварил. Од 2022 тоа се случи. А во Чикаго исто минатата година... Та не беше овој што го бутна на Кипчо? Што погина дечка? Да, тој беше. Што погина? Јас бев на истиот маратон. Ти на два светски рекорда? Вау, браво! Да. И се, значи, нека те вика, сте лаки чармче. Да, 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 да. Бутам рекордо. Значи, во две години мора ги заврши 6-те? Не. Колку е рокот да мора 6-те да ги собереш? Нема рокот. Мислам само ги комплетираш. За овие маратони нема. Јас така знам дека. Да, а ја мислам дека... Зове што се халфовиве, што е супер халфс, мораш да ги... Супер халфс, што се... Што е супер халф? Полумаратони? Полумаратони, да. Тие мора да ги... Да ги... Да ги стрчаш по 5 години. Ова нема рамка. А мене lifetime ми се achievement така. Е ова. Ја мислев имаат рок. Не. Значи ти си ги... Па тоа што ти многу брзо ги си ги да, фрза. Да, затоа ме зачуди. Да. Ту две јас, години... Затоа кажувам, не беше целта да ги стрчам за две години, дека, ама се фокусирав само на тоа. И така се... И се откачува. Да, и нема, не може да се случи, јас нешто да не знам. Да знам пријавување, знам кога, што, како. Значи, буквално, јас одев на работа, се буда, мене ме креваше таа идеја да ги стрчам 6-те, ме стануваше од кревет. Се обседна со тоа. Се обседна со тоа. А како ти дое, онака, кај... Зашто се обсед? Кого виде некоја... Зашто се обсед? Чекај, ти си прва жена прва што ова го има. А машко некој имаше завршено? Имаше. Први беа... Имаше, да. Не... Имаш, значи, има машки. Јас сум бев шестата, значи, од листата. Значи, има Hall of Fame, да речеме, кај што сите што се six star finishers, се не идам промензит. Да. И се надам дека тие што ќе трчаат следно, ќе те видат таму. Ќе ме видат таму Маја Георгиевска, да. Ти си прва жена македонка што ги врзува сите 6. Да, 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 тоа треба, тоа може така трябваше да отвориме епизодата. Да, првата жена од Македонија. Се за... Првата жена што да у хайлайт, да, киди у хайлайт тоа. Да. Е, од кај дојде идеја? Да, како се обседна за да бидеш тоа? За да стануваш секој се врат. Обседна, тоа идеја ме обседна. Да бидам да направам нешто што никој друг не го направил. И јас да докажам и покажам дека можам. И кај виде како, како дозна за... Речат, е како не ти ке истрчаш? А три, пет пати ке истрчам ако треба. Ти тоа врв.
И само таквите actually им успева. Е, да, да, јас кажа, да. Јас ке... Кој ме нема гост јак? Јас така, знам така, така еден тренинг. Кој ме не знае да трча? Да. Шест двојка на тара иде А јас попутала сум тивка мирна, не току се експонирам многу. Сеја послова не го рачунаме. За овој треба како. И на тренинг трчаме. И шо бре, ева. Шо ке трчаш? Ке за не кажуваш она нешто, чуваш во себе, така. Шо ќе пријавиш, следно те прашува некој. Аха, ја се спремам, има така, нели трчачија меѓу нас тука, тоа само ке нас го има тоа, така, подвеснување со кој патикиша, маратони, ово она си трчал во светоа, никој не се замара, си друг начин, и како века, векам, да, и ја, и имаш еден разговор, векам, да, и јас ке бидам првата македонка шо ке ги стрча. А, да, ке видиме. Ете го црвот. Од некој си муабет на кеј. Те има пец на то и толку ти требало. Ле, отвораш браво. Прв кој е најлесен. Не, тоа се беше ситуација на која си од почеток сакав да направам нешто што некој друг не го направил. А, многу пати можам да го спомнам ова, црпев инспирација од вашите епизоди, онака ментал тафнес. На трчање? Да. И тоа си го повторував. Не, гледаш? Да. Ја, ова не сум знаел. Да. Тоа беше, и ги имав тие зборови, ќе си го пуштев она како инспирација и знаете што е ментал тафнес? Ментал тафнес е со овие хиерархиите. На надворешни околности, тоа е патот, одиш. Вау! И отиде. Тоа ми беше исто инспирација, кога, зашто човек секогаш не е секогаш силен. Не, така да. И не се чувствува секогаш дека може да успее. Јас имав многу стравови и затоа може би и него дискутирав тоа јавно, затоа што тоа беше прво дали јас ќе успеам, дали јас ќе се разочарам, и имав страв да не се разочараш себе. Ама за ебанцијата е влегување да ти виш, ако си таму ќе го истрчаш, па у 6 дена 2 комада, да, тоа е малце, да, и, ама други ве се сигурно на по-фин размак предпоставам. Да, ама гледаш на маратониве, гледаш дека луѓево на крајот кои завршуваат со количка, некои не завршуваат, паѓаат. Да. Ништо се случува. Познато ми е. Никад не знаеш како ќе те начека, никад не знаеш. Ама до првиот, колку маратони имаш истрчано? До првиот од шесте. Мислам, их имам истрчано, шичит мој го трчав, Скопски уште еднаш го трчав, значи, е предходно, да, значи не беше тука. Како? Петина маратони имаш пред првиот фашист. Имав истрчано, значи имав искуство како низ годините си имаш поише, да. Добро. Ај фате ми ги поред. Ајде. Апла поред. Прв, втор, трет, шест. Ама објасни ми го и од ти стварно ме интересира, ти објасни дека е комплицирано пријавувањето. Јас знам дека има повеќе канали за како се влага во тие. Прво се случи Берлин. Добро. Значи Берлин тоа е малце полабав за пријавување. Да. Значи може да се биде и со значи јас преку германска агенција. Тогаш бидејќи не влегов на лотеријата и исто мислам многу интересен е животот, запознаваш некои луѓе во светот и со кој што со таа група, со еден од нив, со Саша завршивме во Лондон 6 Star Finisher. Мислам колку е тоа неверојатно како целото патување запознаваш луѓе кои што го имаат истото што го правиш и ти. И се толку полни со ентузијазам. Тоа е праќа универзумот. Ти ги праќа за да си го завршиш твоето. Да. Значи, извини, Берлин си го пријавуваш нормално, неколку месеца унапред. Да. Има нормално. Знам да. За тоа со агенции. Да. Они имаат како букирано X број места. Да. Нью Йорк, лотарија. Чекај, не ме рипај. Чекај, Берлин да го источава прво. Да. Екип човек. Едно е, едно пријавување. Колку време унапред, па дента, па деновите пред, после, самото трчање Берлин, резултати, све. Не. Има време. Нема ни пола сад, чекај. По 20 минути од секој. Добро. Значи, Берлин, да, пред 2 години Берлин нели го пријавив, се пријава неколку месеци, значи можеш од после, нели, по завршување на секој маратон, најчесто се и лотериите, каде што се пријавуваш, има одреден период да знаеш дали си излечен или не. Така. И откако знаеш дека не си излечен, идејава е, нели, а сакаш да одиш, еве кои агенции се.
И нормално сите што се на страната, да речеме, тоа се агенции кои што се овластени да видат од Берлин маратонот, овластени да обезбедат стартан пакет и сместување за Берлин. Јас, значи, знам дека им пишав на сите агенции. На сите, колку се? Па доста се, значи од италијанска, значи има има голем број на агенции, им пишав да ми дадат, нели, најпонот услови, нормално дека дали за Македонија, значи некои земји, значи имат одредено. Значи за само за нивната секоја држава прими. Секоја држава да прими, да. И јас добро, баш буквално со германска група, која што сите се германци и јас македонка. И така сите збораме ги себе германски. Ти си се смешкаш. Јас си се смешкам и сите мене објаснуваат дополнително. И така, ма тоа се прекрасни луѓе кои што си имам сретнато и во Токио, и во Бостон, и... Деве. Да, и со Саша знам дека многу беше, тоа е најако ствари дека во Лондон со некој тие што ги запознаваш, завршуваш, six star finisher, мислам. От интересно Берлин. Е тоа деживување, да. Да. 22-ра, така? Да. 22-ра, Берлин. Берлин, 22-ра. За самите трки имаш некакви цели, времења? Па, јас тогаш се подготвував, но нели како за подолг период, нели немав трчано маратон, го истрчав тогаш за 4 часа и 1 минута. Добро. Така. Толку ти беше вали нека целта? Си кажа, ај за 4. Па не, мислам целта. Секогаш сакаш да бидеш по-добра, ама не знаш како ќе се, а Берлин е рамен. И прв маратон, нели од тие светскиве, тоа беше нели најбрз се Берлин, најбрз. И за рекорди е најбрз. Да. И тоа беше доживување тоа во септември, октомври. Во септември. Да. Убав е градот, се гледа. Градот е убав, рамене. Јас бев толку возбудена дека ми е прв од тие светскиве маратони. Народ колку имаше, памтиш? Пријавено? Од еднаш 30-40. Така. Тоа е просек 20-30. Нјујорк е 40, Бостон. Тоа е најброен, мислам. Да, околу 20.000 е Берлин. Многу беше доживувањето убаво да прв пат на таков светски маратон гледаш да навиваат и исто така, тоа, никој не пешачи на Берлинскиот маратон. Никој. Како сите немаш маратонци што пешачат. Што, значи, ти тоа мојата да... глупост, не поодев ни еднаш. Тоа е не пешачот. Не, буквално тие што се на Берлинскиот маратон сите трчаат. Тие трчаат. На станици, во Нјујорк, во Токио можеш да можеш да, значи може, значи тие што се со чериот организација или со туристички агенција да речеме, што се агенција, на пример, тие имаат да речеме тајн лимит маратонот, пример, не знам, за 5 часа да истрча за 6 и тие можат делот да одат. На пример, стискаат тајм лимито. Ти имаш тајм лимит, да, што не треба да го на скопски пример е 6. Точно, да. Не, и ти кажат 7. И ти кажат 7, на пример, ти трчај 3 оди. Ама некој на пример има амбиција да ги стрчат, ама амбиција на пример некој има за некое време да ги стрчат, некој само да, значи зависи што има амбицијата. А некој дошол да си го гледа Берлин. Па тоа ја би отишол така спортски туризам. Бели 12 или 13 ја го трчав иначе. Бели? Да. Полумаратонот или пол? Е па пола од траката. Ама он е на ти за сат и пол си го истрчал максимум. Он не, сат и 20 и да втогаш. Ама полу е и он е на пролет, не, да, март април. А така. Е па тоа е половина од полуто е на пролет, да. Имаше таа култура да навиваа. Значи, тоа беше мое прво искуство на некој светски маратон. Сегде има луѓе онака, нема како на трета македонска бригада. Живо пиле, нема такви глуви делови. Ама пуно и од тракачи е пуно. Значи, полно е. И да нема публика, тракачи е пуно. Ама и публика. Да, бе, не си сам како утка во еден момент. Не. Цело време... спремни луѓе трчачи што цело време трчаат, буквално. И чекај да направиме една мини споредбичка само. Ајде. Скопје има, на пример, 12.000 пријавено, од кои 11.500, ајде, не се така, него 10.000 се 5 км. Да, и ти е тоа. Тие 20.000 во Берлин. Колку се маратон? Сите. Таму не постои петка, не постои. Тој ден е само маратон. Само маратон. 20. Има baby, maybe тоа са бајле екзибиции некои. Сигурно, да, добро. Тоа на стартот. Или ден предходно. Ама да. На стартот додека си ти. Тоа е маратон. Исклучува 42 и сите 20. Сите. Тоа е река, река од луѓето. Тоа ме интересира. Река од луѓето.
ти у ниједен момент не си сама на булевар таму. Не, нема како. Шанс. Така? Не. Ти лани 300 имаш уран скопски. Плюс што 4 сати е и некој average finish time. Значи ти си со мнозинството таму. Да, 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 имаш титва, за ти тебе доставаш. Да. Time cap колко е бели? Како? Time cap, колко е временска рамка така. Ако скопски е 6? Тука не га си тие, 6-7 се. Не, а, не са многу стрикни, не са многу, значи, многу стрикни. Па иначе ќе изгуби 10.000 луѓе. Па тие што се сочерите, реално, организации, каде што целта им е друга, реално тука тие, нели, за некоја нели причина, реално и тие треба да завршат. И има многу голем страф од тие, тие, например, дали ќе го фатат тайм лимито за Токио или за Бостон, затоа што има во Токио, например, тоа тайм лимит те затвара, не те пушта веќе готова, крај. Тоа беше во Токио. Во Бостон исто. Во Бостон, а преминуваш тайм лимит, има готово, со автобус те носат. Те собираат, да. Те собираат, пошто Бостон е таква. Значи, од Бостон се знае тоа и со автобус те носат до финиш. Та фаќа рампа се вика тоа. Кога сваќаш Кипчоги дека ќе бута рекорд, односно дека ќе се обиде? Знаеше пред? Не. Знаеше кој е, мислам? Значи, Кипта. Се што јас го дознав на тоа. Значи јас скоро. Сите, значи Кипчоге толку беше, значи го гледаш, значи тоа е чувството, го гледаш Кипчоге, он старта, после ти сидеш и ти газиш на истиот асфалт. Да, тоа е многу е со многу интересно, како човек од Македонија, нели? За со свет, значи буквално со светот. Со светот. Ме потсети 2010-та Виена. Хајле Гебрсиласија, дали го памтите? Не знам ли кој е тој. Пред да стане, да го памтам? Пред да стане Кипчоге, Хајле Гебрсиласија беше и се уште... Он е пред него тој. The Ultimate Distance Running Legend. Хајле Гебрсиласија, собрано од не знам колку олимписки медали на 5000-арка, 10000-арка, и при залесна кариера се префрла на полумаратони и маратони. И поставува, некој светски поставува, поставува и на маратон 2-3, 2-4, нешто такво, и на полу, и во Виена се прави на полумаратонот, како ивент, Чейс Хајле. Да го бркаме Хајле. Ја и Кираджиеви, ага, идеме на полу во Виена и се шуњаме тука на околу стартна област. Загреваме ово, оно, ние сме као елита таму, идеме. Аце, сака да иде 1.10, не знам, јако. И гужва. И у еден момент се затишува све. Штама станува у сред булевари, лјадници, луѓе. Штама станува. И само кад се вратиме, и иде Хајле со пратња. Волку близко до мене. Вака си поминува. И јаце му викнува, го Хајле! Кираджиев. И Хајле вратање, мафтање на нас вака, и си продолжи, старташе на 20 метра. Мислам, не ви направам глупо сега да Кипчоге, ама... И го бркавте ли? Но, а, ке го бркаш ти, Хајле, да лета таму, ке ми со кола не го стигате. Ке го бркаш, Хајле. Го бркаш на некој даму мора, каќе има шанси, човече. Ама, сакам да ти кажам, премногу сочувствувам со ова што го раскажуваш и го гледаш и само... Само да знаеш дека е негде тука у градов Кипчоге, па уште ти се погодило светски рекорд која постави. Исти ваздух дишете. Па нели патиките кои што ги има, кои се подпишани, нели? Да, му стои, да. Ги имам. Тоа неш колко та емоцији се. Искочи моделот после со испринтано рекордчето. Можеш да си го купиш, Найкот. Да. Кој модел беа тие? Некој... Vaporfly. Vaporfly. Тројката. Да, Vaporfly. Белите. И спринтано. 2.0, 1.40, да, нешто. Да, натре во патиката, неговото време од страна, да, е подпишано. И можеш да ги купиш. И, да. Не знае. Да. Ја не ги носам Vapor, ја секад сум Pegasus или Zoom и за тоа. Нема везе. Берлин, тие есен 2022, 4 сата, задоволна, искуство преубаво, или? Па тогаш сакав по 4. А личен рекорд е тоа или не? У тој момент? Не ми е личен рекорд. Колку е? Па колку беше? Под 4 часа. Колку ти е личен? А во Чикаго. Во 3, мислам нека 3.56. Не, пред Берлин дали ти е тој? А, пред Берлин, да. Значи, поев по-спора. Добро. Да. Чекај,
Значи 4.01 ти е најдобро време до тога. До тој момент, да, епа, тоа е. Добро, личен. Епа, личен рекорд имаш на бедра. Да, ти за една минута што не се фатила под 4, окей, тоа преамбициозна дека си. Ама во тој момент тоа ти е најдобро истрачено, да, па да. Супер. Ама знаеш која на која не си, ама можев, поврзо. Немаше некоја криза, дзид да те удри, знаеш, оно, на Берлин? На крај, да, си викаш каде, каде е финишот. Каде е финишот? Абе, на станиците стварно и гелови има такви... По, има, има, да. По скуп да. Маратон, така? Да, има, има, да. Јас не мора значи, нека ти има. Ама веќе осекаш, чувствуваш дека телото не ти прима во еден момент. Да, нешто си утнала секјава... порано. Нешто порано имаш утнато, што не работи. И така, и како што сега знам дека бев многу стрекна, така го завршувам финишот и... знам другарка со едно цело на германски, она таму живее и знам дека како може у таа гужва да препознаш и да викне по тебе и да се свртиш и уште повикам се, а не може да се откажеш и даш до крај. И убаво доживување беше Берлин. И... А се сама си ги трчаш, мислам, од тука да. Тренуваш сама, немаш друштво екипа со тебе? Па, реално... Луѓе во черити, валјда, таму. Па, не се... Па, добро, ама не се... Па и черите, тоа се огромни пари кои што треба да ги платиш ти за Бостон и за тоа. Реално, да. Немаме... Така, така, така. Ама не, муабетов е од Скопје тргаш сама? Од Скопје, или... да. Затоа што, па, можностите да влезе еден во милион... Не во наха некој да те дружи. Врска си, не си... Имам партнер, кој ме дружеше во Бостон и Чикаго. На тоа, на тоа мислевме, на тоа мислевме. Па тоа само се. Мислам, мама го запознав низ маратоните, него. А, окей, окей, окей. Не, дека ние на такво, не дека некои тркачки да се дружите. Тоа е јасно, ми е тркачки дека на тие малку потешко. Кажував, со тие секогаш во текот на патувањава запознавам прекрасни луѓе со кои што сум била и во Токио. Запознав и во Берлин, никогаш мислам не е си да речеме така, сам. Така, така. Али така да речеме најдрак човек, значи тоа не била мајка ми, татко ми или сестра ми. Да, мојот партнер кој што на него ја разбира маката. Да, и он трча, не со мислам некако мене, ама пак се радува и беше дел од завршувањето на маратоните во Бостон и Чикаго. Браво. Да. Браво. Така тоа беше тоа искуство. Кој иде после Берлин? Њујорк. Ајде, кога, како, пријавување, све. Да. Све иза, првпат ти Америка, не ти е првпат. Треба се да кажам. Све исто, поред. Да пријаме се. Поред. Њујорк беше лотарија. Лотарија, фати? Да. Што збориш? Лен. Да. Тоа е оноа кога отвараат регистрешн и 5 минути и готово? Ај, раскажи како е. Значи, прво, пријавувањето е. Пријавувањето, како значи, да, ја не знам злото. Значи, пријавувањето за... Значи, тоа е интересно е. Значи, нели сме разлика временска. Да, 6 сат. И има, у 6 сат се отварат пријавите. Преполно не може мрежа се пријавиш. Значи, буквално чекаш. 6 по наше се отварат? 6 значи, по наше. 12 по полно, наполно. Значи, да. Значи, пријавите почнуваат. И тогаш доаѓаш од работа, тоа не у 6 сат точно гледаш да бидат отворени пријавите. А 6 по пладне? Значи кај нив пладне? Да, 12. Okay, а на пладне, а 6 сабајлите сати. Нивно пладне, нивно пладне, наше 6, да. Окей. Okay. И пријавите се тука и тога една енергија се пријаваш до Њујорк маратонот. Леле, како што сега помнам, знам дека да станам, ајде сега, леле. И покрај тоа што има рок од до, ама не, ја морам... Првиот ден да се пријавам. Лок тоа се тече за 15 минути и снемува. И се пријаваш и си викаш добро. Си викаш и после тоа се викаш, се пријав, не се пријав. Викам, дали добро се напишаш? Отиде ли апликација даже? Mail confirmation, вали да има нека? Да, и не знам дали кликна фубал. Е, дали кликна. Дали кликна фубал на копчето. Дали на крај или што сте и втаму. Да. И после тоа, нели има одреден период от тоа и... Чекаш мел, чекаш, сам проверуваш мел, на работа проверуваш мел, чекаш мел, леле. Колку време од пријавувањето е мелот? Па имаш, мислам дека 15 дена, како ништо 15 дена, ако примиш мел, влагаш од лотарија. Лотарија, да. Ако не примиш од 15 дена... И викај, we are sorry. Добиваш мел или не? Со sorry мел. Не добиваш. Дали секако добиваш мел? Не.
Така ја сватив јас. Ако не, ако добиваш не влез... мејл, знам дека за Чикаго така, не добиваш мејл, ако не си примен, добиваш дека we are sorry. Окей, okay. Yeah. Секако добро, добиваш. Добро, добро. Зашо се ако не добиваш, ако не си примен, стигне мејл од нив. Види се, јас. Аха. Знаеш дека е добро. Јас за Перли не добив мејл, за другите ќе раскажам. Добро. И добиваш мејл кога? Од пријавата? Прв, втор, трет, пети ден? Не, верка, 15. Не, значи, има одреден период. Значи... А мора да се чека 15? Да, тоа, која ќе завршат пребувањето. Јас сватив, имаш рок 15 значи, дена. Најчесто по завршување во на Нью Йорк маратон, најчесто се имаат пријавите. Добро, готово. Најчесто така во маратоните. Проја две недели. И поминува, да, чекаш мејл, вега, you are in, congratulations, до сега го гледам мејл од вака, пошто го принтав, нели, за американска амбасада. Нели, зашто одиш во, така, да. Во Америка? Па што, ќе те прашував, како идеш во Америка? И на нив име доволно те примија на Нью Йорк на ти виза? Значи, јас, да, и тоа е интересно, многу интересно. Значи, нели, закажуваш интервју и закажуваш, нели, пополнуваш таа апликација за на виза. Термин за амбасада збориш сега. Да, термин за амбасада и... мене ми го, значи јас се пријавувам да речеме во мај, така беше април мај, а они ми закажуваат во август. А трката е? А трка во ноември. Добро. И си викаш добро, имам време. Да. И собирам цела документација, зошто одиш таму? Цела документација еден лист, еве зошто. Да, потврда дравата. Не, досаднички се малце. Да, цела документација, да. Сори, ти си го и... дали поседуваш нешто? Или, да, и испечатано тоа, congratulations, тоа со нормално и... Болдирано зголемо. Ги седиш правилата американска амбасада, си ти во кјутиш се тоа, што ти прашуваат, си кажуваш така. Зашто одиш, ми прашуваат. Зашто одиш да трчам Нью Йорк маратон. И... Те примија ли? Да имаш други маратони трчани, каде си била последниот период и ми кажувам тоа се. Им кажа амбиција јам за шесте. Не. Зашто? Ама тогаш беше втор, тоа уште... А, добро. Да. Значи беше Нью Йорк, беше навистина маратон, толку леле Америка, леле каде, не сум била никогаш. Прв пат, така? Прв пат во Америка, да. И беше навистина, не сам тоа доживување беше. Ептен. И како ти дадо виза, која ти дадо, ако ти кажа? Десет години виза ми даде. Ставаат вишу за нјеровете. Да. Та B1, B2 шо е? Па, то туристичка. Туристичка, 10 годишна. 10 години. Сега наред 10 години. Секата е 10, да. Не е сега. Има 16 година. Порано така. Сега 20-та навака, мислам дека... Кој добива виза 10 годишна? Ама исто дека одиш за спортски активности, до сега не сум слушнала дека некој е одбиан, така што да. Тоа беше. А интересно беше тоа страв, па како, па што, па никој не го истрчал. Мислам, тие што го истрчале сепак, нели, пак тоа искуство, подиш, каде одиш то, како, па црпиш информации. И каков е Нью-Йоркскиот? Нью-Йоркскиот маратон, јас уште еднаш би го трчала, искрено. О, так, од алал. Значи, тоа... И све забори, дробеш. Оде уфорија. Значи, Нью-Йорк е тежок, затоа што тоа се сите, значи, мостови што пречисти постојат, нели? Тоа е тежок. Значи, тоа е еден мост, мислиш, е... средно водно да окачиш. Да, чуч. Ама таква енергија, тоа која влегуваш во Манхетен, тоа... Фил. Да. Како фил? Да објаснам, значи, тоа публика, доживување цел Нью Йорк да си... Затворен е градот, така? Затворен е градот, се тргнува, да, се тргнува сосема друга страна, значи... Да. И само по мостовите, те најпознатите мостови, и некако чувството тоа, не знам, значи на почеток ја има та Нью Йорк. А, песна, да. Да. И тоа што вака, ти се... Не се веруваш. Ти се верува. Значи, тоа е стартот на Нью-Йоркскиот маратон со таа песна. Значи, неверојатно искуство да се доживе, да се трча, јас бев пресрекна. Што сум таму се 40.000. Ова ти е, значи, 2023 веќе? 2022 во истата година. Октомври, ноември. Значи, септември го трчам Берлин, Нью Йорк во ноември. Два маратона во една година. Ти паралелно пријавена Берлин си бркаш и административни работи летото за Нью Йорк. За Нью Йорк. Да. Да. Ја. А за Нью Йорк знам многу одамна, нели, дека сум примена да. Тоа. Фактички, Берлин, знаете тоа како е? Значи... Фактички, извини, ти знаеш дека си на Нью Йорк пред да се пријавиш на Берлин.
пред да оди за Берлин. Пред да оди за Берлин. Пред да одам за Берлин, знам дека и Нјујорк ми е во нејме. Да, да. А инаку, Берлин ми е пријавен, ама овој го чекаш, ама не знаеш дали ќе те изберат. Да, да, да. Да. Е, таму се 40.000. Да. Логистички, секој за себе си е одговорен да отиде на старт? Да. И како, по со метроа, со што? Тоа е скрос уджум. Кај што стартувате? Да, сосема е организирано. Е организирано. Некој што е сместен, да речеме, на Мехетан, си има нели со трајат ке си дојде на Стейтен Айланд. А, јако. Да, со трајат ке си дојде. Има организирано автобуси што те носат дома до местото. Значи, на стартот, све значи, организација. Организација, значи, okay. А, да, организација. Не се подпираш на Дента Паблик овакво... Имаш автобуси. Јавни превози. Или со трајат имаш автобуси, ама многу порано ти е, пошто се е затворен градот. Да. Да. Кај беше сместена? Јас бев на Стейтен Айланд. Ти си одбраз, значи ке ше стартат? Јас си одбраз, ке ше стартат, за да бидам сигурна дека ќе сигнам до стартот. Од финиш до дома, после ќе се снајдеме. Да, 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 ја така би направил. Да, бе. За да јас точно... На Нјујорк маратон поентата им е да помине низ оние сите бороус, како ги викаат тие. Имаш Staten Island, Long Island, Manhattan, да. Queens, аха, Bronx. Главните Bronx. Да, да, низ сите Нјујорк бороус да поминеш. Да. И за тоа многу шета. Па низ Централ Парк. Така, Централ Парк се завршува. Тоа е при краја, така. Да, задњи 5, 6, 10. Да, да. Така е, да, Централ Парк. Задни... повторно ги доживуваме. И у Централ Парк си 5 километри. Леле, тоа мислиш не, дека... Не, како кога идеш накај даунтаун, да, оти Централ Парк е горе, не, но... Не сум бил у Нјујорк, како ми... Нака ти упала, кој... Знаеш ти лука на 122-а десно. Не бе, ако го гледаш вака Менхетен и Централ Парк е као централно на Менхетен островот, даунтаун е доле и ова се едно 5-6 километра. Од Централ Парк, за да дојдеш до... Низ паркот или до? Те води стаза, така поправиме. Да, низ... Води, да, па ти си го трчал. Низ, Централ и пукаш и после... Финиш. До доле, да. Да, да, да. Така, така. И да, си викаш... Пребаво е тоа, да, да, да. Значи, си вик... на крај си викаш, добро, кај е, кај е крајот? Нема, значи, те носи. Низ паркот, па нечеш да заврши валја Нјујорк, кешо. И ептен, значи, тогаш радости, емоции... си пресрекен што ја поминуваш финиш линијата и тоа мислам дека е неверојатно чувство што го имам на секој маратон. Не се опишува, треба да се доживе. Стварно, ти кога време? Си во таа... Ајде, кажи време. Резултат. Кој е време? Мислам дека тоа е над 4. Тоа е тежок маратон, генерално. Да. Тогаш не парка време. Мислам, стори, Берлинскиот е да по-добар за време. Епа, баш така те прашав, додека си во таа еуфорија, ти лично си се замараш уопште за пейсов, дали ми е добар, као се замараш со перформанс? А јас, бидејќи тренирам, нормално гледам да сум на, значи, гледам пулс, дали сум... Тоа си го гледаш твојата зона. А, нормално, Чикаго ми беше, навистина, сакав тоа да биде по 4, сакав. Ја реков, не сакам пак да биде тоа на 4, баш се вложив за Чикаго и бев многу срекна, онака си ја исполнил целта. Не ни откривај ни. Ама дека си премногу еуфорична и сакаш да го впиеш и градот, сакаш да ја впиеш и атмосферата, дали тоа ти дозволува да можеш и дел од концентрацијата да се ја посветиш на перформанс делот? Па реално тоа е тежок и се чувствува нели самата нели маратон, се чувствуваше и врнеше и со така самата од вода и дожве самата парија што искача, значи се чувствува и тие мустовите, значи се чувствува и тежина во нозете. И тука сваќаш дека не можеш да бркаш време на Нјујоршкиот маратон, затоа што кога и да прашате од тие веќе сикстар финишер, да речеме машки, генерално никој не направил персонал бед, дори да, не најслабото време да истрча на Нјујоршкиот маратон. А за жена, нормално имам солидно време, ке речете и под 4, да, ама тоа е солидно како никој што трча машу од 3.35, да речеме. Кое што со голем, ако вака се посветам како што сум сега... 4 лудила, бе, или маш од 5.05. Знаеш? Спорадеше дека секогаш, јас сум таков човек, секогаш можам по-добро. Значи, ако секогаш си можел нешто по-добро, ке чеш толку на тие тренинзи,
си го посветуваш тоа време и нормално дека само потребно е време, ништо не се случува одеднаш. Е, после Нью Йорк си викаш па ше 4. Почиња тука да е она. Тука. Малце опиплива е целта. Опиплива сега. Да. Веруваш дека е возможно? Верувам дека е, дека е возможно. Тие глупости, виза не се влага ова, на тие препреки ги проаѓаш. Стварно за Чикаго и Бостон. Више само визата, да. И следен кој го пријавуваш? Така Америките. Па Америките, значи Чикаго му доаѓаш, а Бостон ти. Чикаго. Да. Односно вака беше Токио. Токио, па Токио беше на пролет, Чикаго беше на есен. Тука имам голема, поголема разлика од маратоните, исто минатата година. 23-та. На минатата година на пролет го трчам Токио, после во октомври е Чикаго. Значи, третти е Токио. Трет Токио. 2023-та, пролет. Да. Во услови на пандемија. Тоа е. Ама 23-та? 22-та беа услови на пандемија. Па да, ама во Токио, кај нив уште се носеше маски и уште требаше секоја да мериме температура. Значи, странци, странци која доаѓаат. Нели вакцините беа тогаш, исто, актуелни. Значи, јас мора писам да. Имавме вакцини за да не се случи да не можам да идам на маратони. Значи, ги имав ставено сите вакцини. Фукај, кинеска и Файзер. Мало е ба тоа. Јас тоа не се, тоа одма пасошот ми беше однака со Норт Маседонија тоа година. Да не, нешто се случи се да мислам ја за Лондон. Ле, да, браво. Профисту амбасада. Вакцина, пасош. Значи, трета е Токио. Таму како се пријал? Како влагаш у листа? Токио исто. Значи, лотарија, черити, агенција, нормално ти е. Не, да. Ти како влагаш? Јас влегувам 1 милион лотарија. Чеки, у Нью Йорк влезе лотарија? Ама, 2 пати у милион више. И Токио лотарија факјаш? Да. Ајде, како искуство тоа? Ништо се пријавуваш, ба се ги кажувам тајните, за да не се чини многу невозможно на другите, ама не че дека ќе влезат. Нека пробам. Така да, Токио, да. Токио, ај па јас кога влегувам јас, а во истот момент не влегува некој што го познам и што му е шести, однака си викаш, јас стварно имам стрека. Ама, или не мама. Си викаш, ама од друга страна, не стоја што поминав. Сепак тие сеја што беа оваа година што се закитеа со Six Star Finisher, Тони Цветковски, ја векам дека, но на вистина, си имаше одлично време во Токио, која стана Six Star Finisher, дека на вистина, во тие услови, он кога го трчеше, векам, треба си благодарен, затоа што јас кога трчав, на вистина беа условите, беа условите маце специфични, да кажам. Токио, ако Токио е многу организиран во тие услови, е совршен организиран маратон. Значи, кои услови? Ради короната или нешто временски? Ради пандемијата. Добро. Да. Пори тоа што, нели, носење на маски цело време, значи, послешен народ, буквално се носат маски во авион, буквално на улица. Нема тоа под нос, ајде, бе. Не, буквално. Они додуша носат маски за... За воздухот, да. Значи буквално пред одење на маратонот, значи буквално, а ова се, значи Токио маратон, јас каде што бев избрана, тоа е, значи неколку години заради пандемијава не можеа, значи знаете ли тоа кој народ се чекал за тие места да почне маратонот у Токио да се организира, затоа што не се одржува. Не се одржува. Беше олимпијадата. Да, е така. 20-та немаше. Значи знаете ли колку број на учесници тогаш чекале на ред за Токио? 22-та се деси Токио или не? Па немало. 23-та прво отварање. Да. Значи 3 години пауза прави маратон. И знаете ли кој народ е тоа? Пута 3. Бре. Јас во тоа си викаш, уу, мајке. Јако. Со маска. Тоа се чуваш на строго. Дома, нормално, не разговара, се чуваш за Токио. Токио Нортон... Ау, да не фатиш нешто. Да, маска на работа. Јас идам на Нортон, се чуваш со маска таму, нормално, пошто значи, имавме, многу се дисциплинирани, имавме на мејл од тој датум до тој датум да си мериме температура секој ден и да пишуваме во таа апликација да мериме температура од таа апликација пред одење на маратон. Таму
Значи, буквално, многу е интересно искуството на тоа како они ли слетуваш. Има една апликација каде што точно знаат кој авион што слетува, кои се тие луѓе што доаѓаат, нели, во Токио. Многу едноставна процедурата, нели, ама јас човек што знае, никогаш не бил во Токио. Нели, сваќа што, дека таму совршено се функционира. Значи, одајање на аеродром. Буквално се совршено. Те проследуваат, па таму со значи све електронски, се со face recognition, се е тоа брзо, се е тоа брзо оди на аеродром, нели? Како земја е многу интересна, нели, никош не си бил во Токио. И за таму не треба виза? Не, не треба виза за Токио. Да, бе, не треба за Јапонија. Да. Ама па треба леташ по транзити, чудо. Епа се, колку е па леташ? Па да, преку Истанбул. Не да, имаат се заебанција со временските разлики. Колку дена си ти пред маратонот таму? Епа секогаш одам... Америка се по 6 и Чикаго. Да, епа секогаш одам да речеме 4-5 дена порано. Исто Токио идам порано. Одам порано. Колку е Токио разлика од кај нас? Они се напред? Напред се. Колку? Дали бе 8 часа напред, така нешто. Али джетлек јадеш, спиње, спиње, тешко беш? Па да, се будиш. Во 12 сат треба да спиеш, ама не си навикнат уште за тоа. Генерално, а инаку таму навистина како велат за нели каде што сонцето најрано изгрева и така е. Совршено организиран маратон и тоа во услови на пандемија збор. Совршено. Значи ти даваат исто, земаш стартен број, тоа огромна вака кога се вртиш позади и гледаш вака ред. Да, подигање број колона, колона позади. Значи колона што дигаат и тоа замисли тоа кој значи сите со од до има одредена, ако се чекаат колони за подигање на бројчиња, тоа совршено функционира и плюс треба да чекаш ред за да те проверат апликацијата што си внесувал тие податоци. Со температурата? Со температурата, тие тогаш ти ја заклучуваат апликацијата да не смениш ти во меѓувреме фейсот или друг да трча место тебе, нешто тоа не. Со таа апликација бевме сите обврзани со телефон да трчаме на маратон. Стварно? Со телефон, обавезно да носиш телефон со себе, затоа што на почеток прво ни проверуваат, значи замислите ти колку учесници број, да ти проверат температура, ни мерят температура на влез на маратон, замислите секој учесник на Токио маратон да би измерят температура. А јас имав тогаш, мислам дека 35 или леле, викам, ва, ладна бе. Јас се тренирала она со месеци. Супер, тоа че корона немаш. Меѓутоа, да се провериш и друго нешто. А? Исто така, нели, ден пред маратонот те требаше два теста да правиме, да се тестираме, два пати да дадат два теста. И нормално, нели, луѓево, јас што бев се германци офлона, нели, другиве, као, смешка се, ове, кој ке ти проверува дали се тестирал или не се тестирал, ама јас не, ама јас ке се тестирам. Нема на шанса стоа. Нема, значи, јас сакам да сум ферст према себе, дека сум здрава. Према јапонците плюс. Пред, е, така, маратонец. Се тресеш, нели? Првиот тест го правам едниот ден, другиот тест го правам после 12. Нели? Да, два дена. Јас да сум чиста пред себе, дека сум ги испочитувала, сите негативно, процедури, све, негативни, што два негативни теста, да, и со телефон исто, сите, све процедурално тоа. А зошто со телефонот да мораш цело време? Епа, затоа што мора да покажеш апликацијата дека немаш температура. На старт? На влез. И тракинг некој валја после. Тракинг, да, ама исто тоа ми значеше дека ти си, нели, лицето Маја Георгиевска со тим без, значи со температура мерена се, со и плюс требаше тие податоци од тестовите негативни да ги внесеме во апликацијата. И јас сакав да биде тоа све како што и на финиш после валја некоја проверка, немаш ни избор таму. Да, значи буквално значи Токио е тоа. Сеа нормално дека кажам, нели онака балканска работа, или она е во Европа, а мислам тоа е скажуваат, може ми не го направиле, али јас бев принципиелно и го правев, затоа го споделувам искуството дека онака дисциплинирано тоа што било барано од маратонот сум го направила. Многу интересен е трка. Многу интересен на Токио, тие многу така пошто јас сметајте дека доаѓам од Њу Јорк, што луѓето ракоплескаат. Друга енергија, друг народ, друга енергија, а они Њу Јорк баш како Њу Јорчани. Да, Њу Јорк, да. А они нема таков дух, они се така. Они шепкаат. Нешто така, да. Имаат некои точки, ама не тие крева. Енергијата. Тивко е некако, тивко е. Тивко е, да, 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 тивко е. Само патеки слушаш.
И јако. Така, имаат некакви точки, така интересни сцени или со ние ти облекаш тоа. Како сцени попад, да. Некои точки за пење, да. Така бодрат, нели... Ама... Чуднички. Јас така, нели... Треба нели да те крене атмосферата, мислам, искрено во Њујорк, така, а мислиш да мислиш дека ќе паднеш од. Значи така? Ти фалеше малце еуфорија, малце Њујорк е цела еуфоричен таков на филм го гледаш, чече влашу Менхетен, Централ Парк, кој знае како е чувството. Па тоа на крај мислам како сега вака ми потсетувате, онака вриштат и пошто нели на секоја мајчка има нели твоето име со знаме, со се. А не знам. А, да, мислам секој учесник. Мислам, валја бројчето имаш име. Има бројче. Или на самата Маја. Маја. Ова не си ја направи само? А, ова, само. Да, ова ми е, со македонско знаме тоа. Да, ова ми е, ми ги праве, ја мислам, морам да... Ти ги праве тука, од дома. Си ја наръч. Да. Е, така, добро. Мислам, мама, не ти дава Токио да ти даје, за да имаш ти со име. И затоа кажувам, дека, да, бе инспирирани од мене, па ми праве мајчки. Така имав за секој да речем маратон, ама зборот ми беше дека на секој, значи секој учесник генерално има мајчка која што го пишува неговото име и народот аплодира и навива за тебе и ако некој каже го Маја, го Маја, онака многу Токио. Да, да. Еј, преако. Да. А јас во Берлин, например, не знаев така. Отидов со обична маечка и овие од германци викаве Маја, вика македонско знаме вона, за нарете да се спремиш. Така, јако, и некако многу е доживувањето, а постојано ќе раскажувам за Лондон маратонот. Та е интересна. Токио исто има доста мостови. Да. И оно е горе-доле. Горе-доле, не е скрос рамен. Така, ама исто е многу, знам дека беше многу ладно. Тогаш па нормално дека на пролет. Mm. Така, доживувањето исто е неверојатно, затоа што трчаш во земја кој што не сум ја видела, ниту се посетила и... Ванземалци бе страна култура. Па си велам дека самурай. Да не бе маратониве, немаше да пораснам толку како личност, да осознам толку за културите. Тој ќе ти кажа што градови знашето Њујорк. Да, да, па секое да. Патување јас викам еден многу одлогатије. Да, јас викам еден човек отиде за Токио, така си каш, каде одам, што, де знаш... нели, идеш на аеродром во Истанбул, а јас нели сум била во Америка, си кажа ми, ние тој дел, и гледаш азијанти тамо, тие, друго. Друго, па авион исто, мислам, тоа доживување вака, може ти шо се, нели, шо шета тама, не е ново искуство, нели, влегуваш таму. Абе, како не, вака шок. Тешко е. Посебно Токио, не можам замислам како е. Да, во хотел, например... Ваземалци? 20 милиона народ. Во хотел исто, интересно е тоа, например, Мусантрев може да се чекираш со машини, така се чекираш тоа, на букинг може сам. Ти спаѓаш така чуден, па тие што ти стојат во хотелот, немек да ги прашам како да се чекирам во хотел, значи сами се чекираат. Нема рецепција тоа. Тоа рецепција, значи ти тој што не знае, ко мене, да праша, ова како ти дојде, после гледа пасошов ова ти прави таму на машинава, ти излегува картичката за соба. Ама не, ти се љутат, например, како у Мађарска, у Будимпешта, да ти еш, кој љути да ти се, например. Па така се, например, не онака... А вамо војда се као и... Да. Ти помагаат... Али свето, нели, добрит. Токио ти е, нели, има таму нормални во продавници, тоа се функционира, нели, нема луѓе, така, сам со машина си преиш. Интересна храна и за шетање исто неверојатно, значи неверојатно искуство. Нормално чисто дека... стакло. Да, да, нема, значи нема ѓубре, мислам дека нема мачки, нема ништо, значи буквално е чисто, да. Суда. И ги гледаш на пример во влегуваш на пример во воз, ги гледаш и луѓето, мислиш дека сите исто се како да се облечени и чисто онака, не можеш да испрлеш. Па кога чистат по стадиони, не? Кога се собираат отпас. Реда 4-5 дена идеш пред трката, колку дена си даваш отпосле? Па исто така. Си остануваш и пунсуша 4-5 дена. Да, закон. Да. Се зависи од слободните да денови, нели од сепак работа сум, и нели колку слободни денови имам, и се до, нели, некогаш тоа е 3-4 дена повеќе, некогаш е 2 дена, некогаш 3, ама гледам да, и да го видам и градот. Значи, да. И покрај тоа, пак кажувам, шетањето, ама кога имаш и некоја цел, нели, се одишол да трчаш маратон, не некако друго доживување. Да, бе, спортски туризам. Многу е различно од тоа само да го прошеташ градот.
И нормално дека после истрчување на маратон од мој идеш на работа и тука нема тука идеш од 8 до 4. Колку истрча таму? Резултат? Па не знам колку беше. Исто така приближно дали не, мислам дека бариерата под 4 е сина во Чикаго. Значи не си се уште под 4. Добро. Да. После Токио е? После Токио истата година Чикаго. Е Чикаго. И јас реков сеа морам. Сеа е 2023-та есен. Да. У октомври. Ајде сега. Тој ти е наред, кажуј. Да. Пријавување. Лотарија. Трета по лотарија, дисквалификација. Не може ти нешто. Читинг да систем. Да. Викаш, ви се треба да играм на лотарија. Може милион ки ми се пам. Си ја потроши на маратоните, више като не ти дава. Да. Чикаго, исто. Значи, буквално, Чикаго, исто. Може би дека сум жена или толку. Затоа кажам, нема човек што толку многу го сакаше тоа. Ја затоа. Че ви стварна лотарија? Да. Не заебаваме. Ние се заебаваме. Ние стварно. Трета лотарија факјаш? Да. Од Чекай, ова е четврт. Трета лотарија. Четврт маратон. Луѓе за една моча, дугаки, така? Да, да. Јас велам. Дај кажи им на луѓе, која е тајната? Ја мислам дека нема човек што толку многу тоа го сакаш. Едноставно, кога е многу-многу сакаш, едноставно ти се дала. Се поклапа. Така? Да, да. Реално, неизмерна желба. Ти си, не, да, ти си манифестираш. Желба, ама да. Ти виш аплицираш за лотарија и кажеш, ајде, која е мейло више, доста 15 дена не ми се чекава. Чекай, стварно, дали исто се изненадуваш после трето добивање или више ти е, бе, да, да, нормално. Или си гаш, нема шанси овој пат, као, е, нереално. Не, па имаше, има, значи, мене ми се случува, значи, лотарија, ама исто така, како кажуваат кај мажија, века, бе, на, века, значи, мене ми се случува тоа, ама од Македонија и на исто ми се случувало на други трчачи, да речам, машки. Значи, лотарија или така што, може би, се вика, не можам да кажам како јас или зошто јас, ама едноставно се случува. Имам една теорија зашто. Може би сакаат од што повеќе различни држави да имаат учесници. Може, некој викаат и затоа што сум жена. Да, плюс. Добро, да. А имат и други жени пријавено се, па не добиваат лотарија. Да, ама колку луѓе од Македонија пријавуваат годишна лотарија за... Има доста, не знам. За... Па, не Вајда знам... се малку, на една рука се брадува. Ама јас пак ќе кажам, многу мал број верува дека ќе може. Тоа башка, да. А верува. И си вика, ој бе сега од Македонија. Еве, пак ова... Ти на трета. Твата теорија е дека има шанси она да е единствена жена пријавена од Македонија. Или единствен човек. И секако од Македонија, си факја. Жена, маш не е битно. И вие ви кажат, и од Македонија ви фали, ево, маја пак, ајде. И no, пушта. Ова не е иста организација. Ние валја, бе, да си единствена пријавена. Не, не. Тоа е... Тоа е се пријавуваат више. Па верувајте, тоа се... Тоа не, реков теорија имам се. Да, да, да. Тоа се многу учесници кои што се пријавени. Пак ќе кажам, мојата приказна е таа. Ама не значи дека и друг ја има истата така, приказна. Е, така, така. Значи, пак ќе кажам, мојата душа и срце и целата посветеност и она која што јас го имам во душава, сметам дека тоа е различното што мене ме разликува од другите. И скроз верувам. Затоа од преска викам, ти си манифестираш судбина од толку невозможна желба, од сакање многу. Да. И многу брз период, реално. Да. И Чикаго. Се случува Чикаго и тогаш ја рушам јас бариерата под 4 часа, навистина мислам дека се дадов. Ама идеш и со желба. И со желба. Се спремаш појако малку? Да, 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 да. И сваќам сега. Да, да, се спремам. Подобраш бројки на тренинг. Да, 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 да. Бе, ја мислам дека дури па за другите два да не ги брзам, ама навистина од тој момент веќе сваќам дека под 4 бариерата ја имам. Сега можам само да одам под. И сум спремна. Викам, спремна сум што мова го направив, можам многу повеќе. Само треба да се ги надминам собствените ограничувања кои што сама лично ги поставувам. Дали од Токио до Чикаго малце и тренингот го посветуваш повеќе, му да. Даваш времења, да. Километражи? Значи, она што го направив, прво се себе анализа. Каде грешам? Нешто грешам во тренизиве. Кои се моите слабости тука? И кои се? Моите слабости беа
Значи, јас прво, нели, се критикувам себе си. Нели, што правам грешно во овие тренинзи, дека не е само да го истрчам тренингот 30 км. Значи, мора да се има план. От до колку трчаш, лесно, темпо на маратон. Мора телото да го знае тоа темпо маратон. Немаш ти темпо маратон, јас ке трчам сега 6.5 пейс, а вамо да барам на маратонов да трчам 5. Тој. Не може, тоа што телото мора да го научиш и да, како да, да се дадам повеќе. Значи, не е само да го истрчам тренингот. Да се адаптира на тоа повеќе. Туку само и едноставно се, само едноставно идеш, тргаш на таке и си викаш, можам, можам повеќе. И се мачиш и знаш дека е тешко, ама знаш дека е единственото, единственото нешто да бидеш подобар во тоа, ако се гурнеш себе си. Не сум ја некој да ме гура, да речем, ајде група, па ќе ме влеча да направи персонал бест. И најсладко е кога самиот ќе се ги избориш дека можеш и кога ќе сватиш дека можеш, тоа мислам дека тогаш си и задоволството е да. Си бараше нешто помош од тренинг аспект, некој тренер, програма, па некако, секојаш, како се прилагоди? Па јас секогаш ги крадам тие советите од некои искусни маратонци. Секогаш гледам, учам што применуваат, да речам, побрзите, значи тие оно што тренираат. Крадам, значи нормално, ако се консултирам, имам тренинг програми од Мака Милан исто, учам, крадам. Онака, што тренизи, што е тоа, кој брзување, нели темпо брзување, кој те брзувања, сега, не знам, 5x2 ледарки правиме и ледарки, зашто тоа, например, за којато што, например, раиче се тренизите за маратон, раиче се тренизите за кратки стази. И раична е стратегијата за различни. А пак ја кажам, јас не сум атлетичар, па за мене има некој тим. Тоа е све борба сам со себе и борба да бидеш подобар. И да видиш, ај да пробам ја себе ова на мене. Пошто секој е различен, може за него ќе одговара, ама за мене може так. Да не. И од, значи, учање буквално за себе. Од хидратација, од исхрана. Се спознаваш себе си. Што функционира, што, прима, не прима. Која храна, кои гелови, не гелови, вода. Зашто обично и неголем, нака, хидратацијата е многу важна. Ти може да се измориш на тренинг и од недоволно сон, нели да кренеш хард рейт, или не ти фалело вода. Ако си без душа, значи течности не си пиел или колку временски период на тренинг, буквално тоа е учење за себе, како тоа функционира и потоа сваќаш дека всушност да ја најдеш формулата која што тебе ќе те доведе до целта. Значи немаш консистентен свој тренер. Членка си на некој клуб? Да, членка сум на Коранерс. А, ти е. И групата немаш некој што прилично редовно те надгледува, ти дава тренинзи, како класичен тренер немаш? Тренер, не. Класичен тренер немаш? Класичен тренер не. Окей. Okay. Да. Ама секој што сум црпела искуства од искусни маратонци, на кои што им се восхитувам и кои што сметам дека се многу добри во тоа и секојаш што учам. Јасно. Значи учам. Некој да речам... И експериментираш на себе, грешиш, да, научуваш така. Јасно, и секојаш црпам. Значи, јас сум човек кој што сум дисциплинирана и многу сакам да учам од поискусни и онака да споделам каде грешам и што сгрешив. Или, нормално, нели на Гармин се пратиме со тренинзи. Нели? И некој ќе сака да ти помогне тука. И тоа е многу интересно. Некој сака да ти помогне без да бара за возврат, нели како да го плаќаш тренер. Затоа кажувам, мене не сум плаќала тренер. Посебно утркачката заедница. Значи, не сум плаќала тренер, ама на секогаш, онака, знаеш, онака светла звезда, секогаш има некој што сака да ти помогне. Нормално, и да те доведа до целта која што сакаш ти, без да ти бара ништо за возврат. Да. И навистина ми е драго кој што секогаш сум била обкружена со такви луѓе. Абе, спорт тоа е. И ајде Чикаго. Чекај, само уште малце, извини, за тренингот измеѓу Токио и Чикаго, до кој ниво го крена тренингот? По збор сати, значи, километри, такви мове. Значи, почнав, нели, над 100 километри. Значи, имаше да, редовно база, стотки неделно? Да. Браво. Да, е, значи, базата волумен. Ја крена, волуменот на базата. Е волумен. И исто така имав темпо ранс, значи, еднаш неделно? Темпо на... да, и обично и должината ми беше со темпо ран, значи темпо на маратон. Маратон пейс. Маратон пейс на темпото, да. Или, например, имав баш 21 км на маратон пейс, ама
си имав баш маратон пейс, не го правев да речеме. Ама си го зададе унапред. Ке идам у Чикаго 3.55, пейсот е толку. Така е, така е, да, и нормално си има нели стратегија да тераш на тренинг. Значи мора да се вежба телото, мора да се вежба телото. И колку ти беше пейсот? Тогаш идав 5.20-5.35, тука нели треба да си во таа динамика. Тој рейндж, да. Аверидж. Стотка неделно. Нели по два да си имам исто така да го спомнам тоа, нели по два часа исто. Да, да. Нели, а сум почнала, како почетник сум почнала од исто. Мислам, можам да ги инспирирам тие што сака да почна со тржање дека. Ајде, првиот колку бил? Или полумаратон. Значи исто сум трчала, дуреше гори 2 и пол сата сум трчала, 2:20, па 2:10 им бил, сум била пресрекна. Па по два, тоа било среќа, па сеа а по два се трчам на тренинг. Ама каков напредок сум имала? Каков напредок сум имала? Ама тоа што вика мајка ми, ти само која ќе решиш за секоја работа, ми викала тоа. Ти само да решиш. Колку убаво чувство е тоа, ако си го имаш тој напредок. Сакаш си се навраќаш, ама ти доаѓа убаво, 2:20, ајде. А на 2:20 си безнадежен, ама си кажеш па терај. Пак возам мегале. Терај. 2:22 теорија нема, ама забава, возам. Ја знам во Сун завршуваме, не знам како беше два дона или ноќниот полумаратон во Сун. И да, ти преубав. Леле, радости, леле. Па да ги поминеш тие теме трчачи кои што до тогаш биле нели си бил позади нив, леле, радости, па ти, па и на десетки исто, тоа огромно задоволство е некако. По посредовно ги тепаш и после тие, да. Да, и после си викаш и после тоа, ама некош па треба си благодарен да кажеш Маја, погледни се што направи. И е фраце назад. Да. Затоа што забораваме тоа да си да си кажеме фала на себе си. Точно. Ја ќе ти кажам фала од мене за тебе, оти многу ми е убаво вака кога слушам ентузијастички некој така го впива убаво цело тоа искуство и дури ми е криво што јас сум го немал. Преска муабетот се еуфоријата у градовите. Ние атлетичарите сме преоптеретени со резултатот. Ја кога трчав у Виена, ја не знам, една слика неам од Виена у главата. Ја не знам дали сакаш у Тунгузија или у Виена сум трчал, исто ми е. Ја гледам асфалтот, 3:40, 3:30, толку хартрейт, први 15-20 километар, дали било Виена, дали било Берлин. И некако ја го немам проживеано ова, што ти се вака убаво ми го доловуваш. И затоа од секојаш некако, као љубоморен сум ви дури, преубав ентузијазам е тоа. Заразен, ама ете ја пред 20 години. Па фати ги сега без штоперицат. Сега си терам ја други, да. У Чикаго сме, by the way. Да, измеѓу главниве, еве не само и Токио, нешто друго маратони, дека спомна Солун, не. Нешто скопски, не трчаш други трки у меѓувреме ништо? Не трчам, не. Тие си те? Кул, супер. И тоа, можам да кажам и за трки, така одбирам на која ќе се појавам, нели тогаш, затоа што фокусот бил тој. Не трчам, пример, не знам шичен мој бил и покрај тоа што сум го трчала и знам какво искуство е, не. Значи се фокусирам на овие. Си ги зацрта тие ше. Си ги зацрта, така е, да. Ништо. Да. И знам... Е, па добро, стигаме да. Чикаго. Да. Чикаго е неверојатно исто искуство. Не знам, си сместен во центарот, нели го чувствуваш тоа. И многу интересно беше за тоа што веќе поинакво е во Чикаго, дека е различно и не е како Њујорк. Америка, ама не е баш исто. Не, значи Чикаго. Таму мислам после 5-6 никој нема на улиците. Мислам, така, значи готово се за епа ради, мислам 5-6 нема луѓе. Gunpoint. Мислиш? Па за тоа прашувам. Да, бе, се значи се пукаат од даунтаун. Да. Цело време. А јас бев во даунтаун, мислам, баш тебе. Таму е зеванко. Хевили Стауер. Нака, бев така да баш. Особено пост короната е многу криминал. Много. Као много. Као се пукаат на улица и шо да им правиш? И ти чудно, значи кака 5-6 гляш, нема луѓе, а за навечер да излеземе прво джез клуб и така на така, со мора со такси. Зато што, а не си навикна на тоа, тоа што, нели, Нью-Йорк си е гост... Си шеташ, да, да, по-туристички. Си град, да. Чикаго е много интересен, нели, да се прошета, нели... Преко денје. Да. Добре, ајде. Да се трча. Многу интересно е тоа. Не како оди стазата низ Чикаго? Та не ја знам толку. Па низ градота. Да. А старт финиш е исто? Да. Круг е? Да. Аха, окей. Okay. Да.
Еден цел круг или? Цел круг еден. Четири, тоа ти што кажуваш? Ти е валјда се убави цел сајц. Ти сакаш Скопски Ново еден сакам. Круг да биде. Да. Да. Он сака Скопски да не е два круга. Многу ме замара тоа. Па вториот круг си само ти и јас. И ти. Нима се фанај. Да, да, да. Ти си за четири, а каде толку брзо? Се одувал еден сат. Не, ама... Скопски, да, стварно. И ми текне се... Рачуне во 2013, каде што... Вториот круг веќе немаш луѓе, тогаш празна, кога трча. Да, многу маца, па јас знам дека тогаш Скопски маратон со Кирјодживе бев четврта или трета, па знаеме Скопски маратон ме наградија по 3 денари нели, зашто бев една од тие на листа македонки што ги трчале Скопски маратон на време во. А во почетоците на организација. Почетоците на организација, 2013-та трча полумаратон, 5 тотал. Да, е така. На цел, 5. Точка. Толку тие се, то 5. На цел. Имаш на полу, например, 20-ти, ама на цел... Маратон, тоа е, го взимаш стартно во бурич и вика, браво, девој. Весна! Да, бе, стварност да. Го взимаш. Ето, ти и уше... Майја Богдановска, јас Ма, весна... Ма, и тие биле. Да, да. Пет што трча цел маратон. Тие, да. Да. А врати уште 10 години пред тоа и Весна е единствена ever, било кај да трча нешто. Кирјоджиева. Па ти од времето го ма се избројиме, тие кои сме на времето, нели? Тие што се више смееме, вика. Е, Маја, јас сум седел во кафана, вега ти додека си трчала, деме, колку јас сум почнала, нели, многу порано, нели, што се вика, ради нете ништо, некој порив, некој е тоа се, за разлика, а сега колку е тоа? Сега е, речам, модерно да се трча. Па сега то... не си веќе чуден. Да. Не си. Па толку те враќам ја, ако те враќам, враќам уште 13 години пред ти, кога си почнала. Он 2000-те ги збори. Да. Ама Чикаго веќе си со малце по јак притисок зададен сама на себе да. Заради резултатов. Да. Тоа како одеше? Како е разликата во чувството сега кога значи, прво, ја има и плюс притисок? Прво јас се секам утрото, се спремам, патики се тоа, нели од вечерта си спремен и на почетокот тоа тренин дека сега, исто имав и со времење напишано, е тогаш бе стварно прелази? Прелази. Петки или? Имав дана, бев на десетките имав на 15-ка, имав на 21, имав и... Значи, буквално и на 30-ка, 34, буквално се... На рака си ги напишам? На рака ми да напишам. Не си избриша тоа? Постварувај си изпотиш да бриш. И со валето ги со пинкалце онака... Да ги повтори. Вака. Дај да видам што да тоа не може. Тоа се... Го чуваш. И? Како ги исполни? Да. Немаше грешка на ниједно, а? Па гледаш или негде кај што мислиш дека... Не, мислам, не се зезна предвидно. Не, дали си ги исполни плановите? Чекна сите. Ги исполнив, ти баш гледав со сат или тоа, заради тоа што ради GPS-от морав да гледам според тоа и тоа ми беше како водилка, затоа што може ради високите згради во Чикаго GPS-от може да зезне. Губиш сигнал, да. Ама имати маркери они? На самите маратони има 5-ка, 10-ка, имаш има, маркери. Да, ама, да, не можеш да се... Еј, ама у Амерички, ве, дали има маркери и на километри или и на мили? Има километри и на... Има и на двете. Има, да. Е, тоа, и јас обично на километри, се прашувал, мили, да, нормално. Тогу да пресметуваш се во глава не, во тој период. Не, кај, тотално, утка све. Утка све. Да. Нутрициски план, hydration, све иде. Е, тоа, да. Почек, ништо не ути, да, се ти оди супер. Да, и интересно учиш како е маратон во маратонов, што е по-добро. И во ова Чикаго беше, пиеш првата чашка и пиеш и последната чашка од редицата кај што се чаши за хидратација. Обавезно застануваш. Првата и последната и не застануваш. Току пи како, нели, чашки се. А много интересно тоа што или се чашки, или се шишенцинја. И се за шишенцинја можеш да си го земеш во рака, па да пиеш, па да го фрлаш. Тоа што немаш потреба да застануваш. Или, например, за електролити исто. Секоја што го имав од маратоните, дека не ти е доволно тоа чашка што ќе испиеш за маратон. Тоа, јас дури сум броела дома, на тренинг знам, еве сеја чашава, пиеш колку и броеш, еден голтка, два, три... Браво! Да, браво! И ти сваќаш колку си испил. Не, дека не си хидриран или сум го мерела, сум го колку ева пример чашава, сум го голтки, да, или па на кен или да спиеш ти не ця, затоа што нели не можеш со 2-3 голтки, па не си така так. Мораш да видиш дека телово тебе имаш доволно си хидриран, затоа што ти не можеш да бараш да телово да ти даде тоа што ти му бараш, ама ако не му дадеш гориво.
Да. А плюс и дали ќе успееш да ги испиеш голдките на трака. Од истата чаша дома 10 голдки на трака 3. Да, вака. Па си стурило пола. И плюс имаш многу гужви. Таа да виде бутно на кој имаш луѓе што, да, и гледаш многу да не се сопнеш, да не се лизнеш. Како ние видеа на со точак што искача, тој вози... Му паѓа, му паѓа, му паѓа, да, пет, да. Јеби га бато од тие станицата. Шиша му дава два кодрак. Да. И колко е у ствари официалното време на Чикаго? Колко истрачува? Ден денес ти е тоа личен? Да. 3.56, доста си минал цел километар. Па реално да. Се имаш победено за цел километар. Од 4.01. Јако. Ама... Тоа значи си знаела, на полу веќе си знаела дека си да. Има шанси. Да. А искрено и октомври е, ладене, да речеме. Одлично, да. Да. Не е врнело. Не. Финиш, еуфорија. Имаш, мислам, да. Стазата е, не е Берлин. Се, например, Берлин е рамна стаза, буквално рамна. И таму се прати персонал беси за тоа, нели Кипчоге си напри рекорд. Ама добро, чекава. Ама и Келвин Кептум не сам си напри, си напри рекорд. На, во Чикаго каде што и аз бев. Да, си напри рекорд. Кој знаеше кој е? Се најавуваше дека ќе брка рекорд или? Не. Мислам буквално... Анонимус. Анонимус, да. Со навистина или 2 часа, не знам, 2 часа и 35 секунди. Да, буквално го сруши рекордот. И рековме овој... Значи, буквално, ќе имаше доста напредок и ќе, мислам дека ќе спуштеше барирата под 2 часа. Нареден ти е Бостон? Нареден е Бостон и Лондон, да. Да. Бостон е тој кај што не се официјални рекордите. Не затоа што точно. Стазата е нешто да. Удолница, да. Ветер. Да. Значи, стазата е од... Значи, буквално, почнуваш, нели, од... Сосим, фактички, самата стаза ти е надолу. Удолница е, да. Удолница. Не е круг, не е старт, не, финиш. Не, удолница е тука треба многу внели внимателно да не се залеташ. Исто. Има една и тешко, најтешка горница. Многу интересно беше тоа, као, ама ја гледаш река од луѓе, река од маратонци, гледаш пред тебе, се качува на таа горница и ти ја гледаш ли и ова јас ли треба. И на крај ти се, нели, трчаш, се мачиш и да трчаш у горнини. И има на крај која ќе поминеш таа горницата, горе ти пишува, демек, честитки, ја поминав се најтешката горница, ти викаш. Тоа е тоа? А на кој километар е таа? Од трката? Па мислам дека веќе на некаде на половина, ама не е тоа се. Мислам, не си уште... Знам, па за тоа викам. Првата половина, веќе кога завршуваш, тогаш искачуваш, ама тоа не е се. Да. Значи, втората половина е уште потешко од првата половина. Малце само да вратиме за Бостон. Како се пријавуваш, како е приказната со Бостон? Да, значи, за Бостон... Веќе знаеме како се пријавуваш. Чекай сега да видим. Да, значи, за Бостон, бидејќи имав истрчано, имав истрчано 4 маратони, добив покана од они ти викаат. Да, влезам во изборот за старт за место во Бостон. Да влезам, значи да пополнам како прашалник. И ќе има избор. Повторно ќе има избор за да добијам место. Не се знае ништо. А тоа не го викаат лотарија, ова е друго. Ова е заслужена лотарија, претпоставувам. Ова е покана заради тоа што имам, фактички ми останаа само Бостон и Лондон. Таа можна се дава, иако ти е последен, да кажеме покана, и ова мене ми беше као, кога имам истрчано со 4 звезди, тие нели 6 стар, затоа за джабе не се вика, значи тоа се нели 4 звезди, ова мене ми е да речам, кога ми се останам со 4 звезди, добивам покана од Абот, и всушност јас во таа година, односно оваа година, мене Лондон ми беше веќе планиран, нормално не може да има година без јас маратон да истрчам, и си реков, и само си реков на себе се, пополнувам вака прешалников ова формала, и викам, и што, ако ми изберат? Што правим ако ми изберат? Че трчам. И викам, ау, дека знаеш дека се не дала дена. Да, и викам, што ако ми изберат? Ма неш вака потајно у себе си викаш, не знаеш дали ќе те изберат, си викаш, ама ти викаш, вака... И сакаш и не сакаш, така? А ти останува, да речеме, Лондон веќе го знаеш, ти викам, ја стана още тој шести. Као... Ама добро, па ќе добиеш покана, зашто еден ти фали. Па да, ма не, че дека ќе влезеш.
Пак влегуваш во избор. Ја мисле в петак, ако имаш ти дават, кој ајде живееве ти шестија дојди фука. Пак влегуваш во избор со на цел свет што им фали шеска Босна или Лондон. Тоа си илјада луѓе, да речеме. Така ќе ти со цел свет, ма и поишот. Поишот. И мажи, жени се уедно, нема жени толку мажи. Влегуваш ти во избор. Така, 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 во широк список. И така само си рекав, и што ако ми изверат? И така, си викаш, Лондон, леле, во една година, јас а Лондон, сикста... А Лондон влезе на договорен готов? Да, Лондон, да, тоа е мора преко агенција да се оди. И таму Лондон. Е најлесно? Лондон преко агенција, значи... Значи, Лондон ти е веќе пријавен? Веќе пријавен, преко агенција? Да. И ти сега го чекаш Бостон? Бостон, да, добивам покана, пополна оформава, не знам дали ќе ми избера, си викаш, што ако се случи? Една недела размак. Да, и си вика што ако се случи, така се останува тоа. Што ако се, нели ако се случи, и само си рекав, ако се случи, ќе мислиме. И така де? Што ќе правиш? И после тоа, леле, добивам мејл, нели Лондон е веќе планира, добивам мејл, постан ташан стане се пропушта. А јас бев уверена и да, нели, по секоја цена ќе го трчам постан, веќе ја тргнав бариерата по 4 часа, веќе можам. За моја возраст ќе достигнам. Не е ништо недостижно. Стигнав до тука, па за Бостон ли нема да го... За два чекора. Е, ама не стварно. Толку имаш во себе самодоверба. Си викаш, мене ништо не е веќе пречка. Шом сум наумила, јас ова. Значи, не постои... Така. Да, пречка. И едноставно ми доја два маратони. И... Чеки, ти стига мејл за Бостон и... Да, и јас велам, што си ја нели малце. Викаш, добро, се спремаме сега за двата. Јас се спрема... Колку време пред дозна? Па пред нова година знаев веќе дека... А вие се? Уапри. Да, на една нева. Веќе знаев јас. Имаш 3-4 месеца. За кој јас... Па да. Добро, фер. Значи го знаев тоа многу порано и се спремав цела зима. На кена загадено, на нагадно. На све леле. Се спремав, да. Да, и на тие услови кои што ние ги имаме на кей, да. Ти се цела спремав. Зима си ги знаеш двата дека ти се... Да. Спремни. Дека... Да. Дека морам да ги спремам. И должините исто, јануари, феврари, морам, нели, 30-ки мавам, 35-ка, 36-ка мавам. Значи, имав, веќе, уште, значи, имав, значи, имав доста должини, за да моите нозе го издржат терето за двата маратони. Значи, тоа веќе се беше смислено. Значи, јас, Бостон, ама, е сега, Бостон и Лондон, Бостон го трчав без терет на себе си. Јас знае, време не можам да бркам. Не е време ни место. Секој што трча два маратони не може време да бркам. Така да нема логика. Не смем да дадам се од себе, ни Бостон, зашто ме чека за недела Лондон. Бостон, толку бев јас срекна. Толку јас летав. Јас уживав. Ја викам, у Горници, бе, па козле јас го тренирав. У Горница, у Долница, у Горница, у Долница. Ви на водно биле. Викам, кој тренирал, викам, нели има горници у Долници и на Вонда нагоре, викам, тој што тренирал, а ја така ни шава, ни стои, викам, колку е полесно кога човек нема терет. Не, јас уживав, тоа беше историска шанса, јас да го трчам Бостон. Онака, ти си има дадено и сега го трчаш ти Бостон. Ти у ствари фактички два маратона спремаш, не еден. Да. Уживаш, бе, абе, значи не знаш колку ти ли воморам, човече, уживам да трчам Бостон, како значи, уживај, беше... уживам, да. Нямам уживано. Да, Бостон, мене Бостон ми беше, ја бе встрекна мене да ми видите на финиш, тоа видеото што ми е постирано на Глазот од Америка, тоа видеото ми е на 2-3 чекора пред финиш, кога ме снимаат на крај, усвари баш беше тоа на 36-тиот, така нешто беше, или на 38-тиот, не ме држете за збор. Значи, баш буквално тука, што ме снима тоа видеото, што ми ја постирал на Гласот на Америка исто, значи тоа видеото, ја колку сум весела, ја трчам, и ајде, го, го, Маја, однака, се дерат, и свакеш дека, и Маја свежа е, Маја на финишот е свежа, што Маја реално нема терет за време, јас сум срекна што го трчам Бостон, толкава публика тоа, значи тоа беше радост невидено. Ни пеј сте за нима, не. Да, а баш напред... Зиркаш да не, претераш да, обратен прах. Е, така, се смеевме, викаш, абе, ти викаш што за малце, вика, ти ке... беше по 4, вика, а јас така, неш, кога не имаш терет, никако сила имаш, некоја сила, ама реков, пак не можев да се штедам, знаеки дека ми се два маратони, ама пак го, значи едноставно
уживав, ама не го трчав Бостон она разгледнички. Така, така, така. Туку го немаш, ти... Ти 4.5 можеш да го изтрчава. И плюс хидрирам на време, гледам дека сонце има на почеток, си викам, ако е свежичко или ако е многу сонце, хидрирај се на време, неш не тука. Ајде не се брзавај на почеток. Знаеш, некои се истрчаваат, што се оние брзи трчачи. Нели? Ке се спуштат надолу и мислат, ама чекај, втората половина уште е потешка. Па се гледа цела стаза и викам, чекај, Маја, на почетокот не дни ова се. Така, на горницата, значи, сварно е тежок. Маратонот Бостон е тежок. Ама во мојов случај, затоа што бев толку стрекна што што имав можност да го трчам Бостон. Ти еуфорична си бев. Ја еуфорична си бев и толку бев стрекна, да. А така, би беше искуството у Бостон, мислам, мојево искуство на вистина неверојатно. Да. Колку искучи време у ствари? Па, 4 нешто, така беше. Пак, тука. 4 едно цифрено? Па, мислам дека Бостон беше под 4. Под 4 беше. Бостон на таа шала, на таа еуфорија. А Лондон беше над 4 нешко минута. Рачуне дека Бостон ми бил, да. Ти од Бостон слетуеш у Лондон или до Скопје се врати? Од Америка во Лондон. Така? Да. Во петокот во 9 часа слетувам во Лондон, а во Америка нели уште ноќ таму, а јас станувам, значи таа временска разлика. Да, да. Кога идеш ти у Бостон вака, мислам денови пред трката, 5-6? Па, прво бев до Њу Јорк, пошто многу е блиско Њу Јорк и Бостон, а јас многу сакав да го видам повторно Њу Јорк. Така да бев во Њу Јорк. Па од Нјујорк бев во Бостон, па потоа, значи во петокот стигна во Лондон, значи немав баш многу... Ти петок Лондон не да трчаш? Да. А понеделник го трчав Бостон. А Бостон е понеделник? Да. Да, он е еден, не знам ни зашто е у понеделник. Е па, празник е тогаш, на секојаш на тој празник се... Това, така, обично се не дала, ама да. Бостон е понеделник. Ти трчаш Бостон понеделник, кога факјаш и имаш уште неколку дена... Да. Тек у петок идеш у Лондон. Мене ми е во четврток вечер. Да. Да, и стигам во Лондон, бидејќи е близко Елдев, Нью Йорк, Лондон. Ле. Во Лондон стигам во 9 часот утрото. Петок, сабота и недела трка. Да. Тоа, джет легови, тоа, дали спиеш, уопште е прашање. И, ајде Лондон. Искуството да, таму. Да, обединиме. Да. Искуството таму. Лондон е многу убав град, кој што може во еден час да има дожд, да има сонце, да ти се смени секој годишно време. Да. Лондон преубави спомени ме врзуваат. При тоа каде што се велам јас така да го планирав, тоа не може да ми се случи. Таква поддршка од македонците што се таму од амбасадорката од, значи буквално да те причекаат како ѕвезда на филм. Ама веќе знаел што ќе се случува, беа информирани, се најави нешто. Знаат дека јас имам интервју во понеделник по завршување, ама ништо така не толку да се експонирам така. Знаат дека сум тука. Како кажувам, значи толку да го планирав толку да се сретнам со прекрасни луѓе да запознам. Тоа немаше така да биде. Аз велам дека пак енергијата кој што си ја носам дозволува да бидам со такви искуства во Лондон. Значи истиот ден земам стартен број, значи во петокот стигам, нели се сместувам, земам стартен број. Во саботата, секогаш пред маратон, јас си трчам 5 километри, секогаш ден пред маратон, секогаш. И после маратон, секогаш ги раздвижувам нозета. Исто 5 километри. Тогаш чувствувам дека телото ми е уморно, имам одредена болка што ми се вома, нели се мачкам, па си викам, леле, се мачкам за против болка и си викам, јас така дисциплинирано викам цел ден ке се мачкам за ова, ми се одредена болка. И, колено, бут, нешто? Да, имав над коленом, имав се јави на едната нога, болка ми се јави, баш тоа, и викам, и почнам да се мачкам. Ако треба и на една нога. И се смеев со себе си, викам дебре, викам уви, викам крими, викам за ладење, викам има ли ефект, мене пак ме боли. Нема. И добро, и саботата, нели вечерта во 10 часот, легнувам и викам, Маја, викам, утре ти се случува денот што го чекаше цела. Може го чекаш. Две години. Го чекаш многу поише. Така легнувам и сабалето се будам
и си викам, ова е тоа. Ова е тоа. Спиеше, можеше да се спи? Или... Спиев и онака само се будев, викам, дали, нели, нормално та господа. Се будам. Фаме сти влија ларм, што се случи? Се будам утрото, закажам турчек од не знам колко време, не ја станам рано, си одам доле, знам дека хотелот и викам за турчек, викам нешто, јас морам, значи ми беше многу кратко времето турчек да бидам подготвена за да дојдам на заротон, јас си слегов доле, си кажував за таа соба, јас дали му нели турчек за носење, викам нема проблем, ги замолив, викам супер, позитивна енергија од старт има. То. Кафенце исто, нема препорувајат, па да прашаме што како. И вика, какво сакаш кафе за утрото? И јас се кажам, нема проблем, дојди. Вика, леле, викам, топ, ова е, супер. Ти не им кажа хотелот. Ало, не си се маратотите во хотелот, ама да. јас сакам порано од групата, нели, зашто сакам да сум спремна се на местена, нели, за стартот. И вика, и само си реков са Вајле, добро, вибрација од са Вајле, окей, супер, поменав. И се е интересно тоа за кога ти е шести маратонот. А нормално тоа се ми е проверено дека сум шестка звезда, само на стартниот број има, значи буквално си одев таму да проверам дека они ми имаат во системот дека сум нели шестка. Официјално. Иако претходно мејлови 300, значи буквално тие знаат дека си 5 и 6 да си ги пријавила. Има како број на звездички на има шестка, колку имаш да има шестка звезда на стартниот број. И аха, дека бркаш. Да, и мора да идеш на кога ти е последен, мора да идеш таму во штандот кај што е, кај што се, кај што јават. И да ти дадат шестка, значи, имаш исто како стартни, како стартен број, дека сите штеклирани ти се маратони, само ти останува Лондон и ти пишува тако cheer for me, демек си стар. И многу да е убаво. Гледа. Да, и од позади да, ти имаш да, стартен број имаш фактички, да, мичкава Јанусев и значи имаш стартен број тука и од позади ги имаш тој бројчето за си стар финишер. И замислете кои луѓе ти ги запознаш, си стар стар финишер, дури се загледаш и кажеш еј, final your six. И тема како и на крај кој ентузијазам, која радост е кога те бодрат. Е, congratulations! Значи, колко се срекни луѓето околу тебе за дека ти е последен, зашто знаат колко е тоа тешко да се влезе. Ете, викам, имам многу малку среќа, ама мислам дека вербата, силата, енергијата кој што ја носам со себе си ми е возможно да имам силото искуство. Колко време го истрча Лондон? Ово е 4... Па по 4 беше Бостон, а овој не... не. Па овој беше умор ме фати. Ама не, за друго ми е прашање. За едниот километар која си сега. Гледаш. Е, сега, значи мене иде, втората половина, значи првата половина дека нели нозете ми се раздвижени мене од преходниот маратон. И одеше полесно. Значи, и викам, ако ме пуштат нозеве, си трчам. А Лондон зезнате у горни чудолници? Ли? Лондон има многу вртења. Тоа, убава е стазата, нели се поминува ни стој познат мост, нели... И да бе, кај проаѓаш тварно? Пред финиш лајна да видим. Мало? Тавор Бридж мислам дека да, што се крева, што се Тука светот. Се многу интересно, мислам интересно искуство и баш ама јас веќе втората половина од маратонот бев се чувствуваше замор. Јас само, значи само се реков нели во себе тоа го објаснувам на почетокот дека ми беше јас втората половина се чувствувам веќе замор и беше работава да истрам до крај. Да се фокусирам. Во мисли ми беше само сликата дека јас се добивам таа Six Star медаља што е. Значи, освен што имаат нели, медаља за Лондон. Така, валја ти даваат. Имаш и посебно се издвојуваш од толпата, кај што да даваат баш таа со 6 звезди. И на финиште знаат, ги чекаат тие да, шестките. Е, па имаат више да. Не стартни. Јас прво, значи, втората половина чувствувам замор. Само беше фокус и мислав се, само докажи дека можеш. Значи, тамо една мисла, таа што ти е... Шо да докажеш на 10 километра пред крај? Ама, не, да издржиш. Ке издржиш како нема да издржиш. Нека мора да издржиш. Нема друга опција. Не, знам бе, човек, не, не викај да, така. Мораш да издржиш. Зиткјата мам, не, ја колабираш. Зиткја колабираш. И како пак идеш? За... Обе унесовски паднеш кајки. Толку само така да ме земат може, нема да, теорија. Да, телото е веќе исцрпено и тогаш само една мисла да издржиш. Само догоре до крајиш. Мисла дека мораш, значи тоа и дека на финиш.
Тука и време слика, и ништо не те интересира, не, само финиш. Слика дека ја добиваш тоа и никако веќе знам дека на 38-миот километар веќе мислам дека вака, реков, леле, крај сум. Значи, некоја возбуда почнува во телова. Адреналинот се... А викам, Маја, полека, изото што и таа возбуда, нели со дишењето? Така, така, така. Значи, почнувам веќе, леле, при крај си. И викам, смири се, не е уште крај, имаш уште 4 километри, кој што ми не ми беа, мислам дека, најдолги. 4? Речеме 3. Од 6 по 4, 24? Да, од 250 километра. Од 252 километра, уже 4 остануваат, кои долги. И wow, беа во моите живот најдолгите минути и на крај го гледаш финишот, си сум престрегна дека нели успеав и која ми ја даваат веќе, значи медалјата, знам дека таа нели највералната слика која што кружи или што е изземена од професионалните фотографи, значи јас почувам да плачам. Имаше на six star финиш или нешто да збор? Значи, или не ги слушаш? Не, значи тогаш значи, ми ја даваат медалјата, леле, јас вака ја земам, ја пакнувам, вака ја покажувам и знам нека таа слика најврелна што е од, стана после завршувањево, јас се изнаплакав. Значи, не знам, емоции, плачење, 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 се изнаплакав. Патко, ќе ти текне, кај си почнала света? Се изнаплакав. Во ниједен момент ни грам сомнеш во тие тешки моменти дека, леле, ова има шанси, чуче да не го фатам? Има шанси да не го завршам? Стравовите ги оставив тука во Скопје. Едноставно, јас кога бев трната за Бостон и за Лондон, јас и реков, сега идам да... Јас идам да ги завршам маратониве. Бев решена. Така бе, нема друга опција. Се што имав страв, а имав многу стравови, нормално, имав страв многу, се грижев. Ама едноставно, како ќе биде, што ќе биде, дали ќе, затоа што гледаш луѓето дека гледаш на улица, значи си сведок на тоа дека луѓе паѓаат, колабираат, ги носат, мислам, тоа навистина умираат, слушаш случаеви. Едноставно, јас па никога така нема, нема тоа опција да не се нема како. Кај мене нема опција да не се заврши. Да. Значи нема опција да не се заврши, ама стравот и грижата. Ја викам, тоа греши негде нема, ја да паѓам да умирам. Сакаш да осетиш? Многу лесен тренинг е. Ако сакаш, кажи. Ти идем на стадион за 2 минути. За 2 минути ќе го осетиш и ќе ти стане јасно. Што ми кажа? 4-4 стотки? Шо? Не, една 800-ка. Ке направим една 800-ка. Не еднаш. Ке види. Ке ти покаш. Така да, тоа, да, секојаш тука постојат стравовите тоа се, ама тука се ми да се надминат и стравови. Мислам дека и... Тука растењето се случува. Да. Тоа сакав сега да го кажам, дека јас, надминувајќи ги собствените граници, собствениот страв, прифаќајќи го предизвикот да ги старчам сите шест, едноставно, трчањето за мене навистина представува друга димензија, донесе друга димензија во животов и јас станав подобра верзија од себе. Браво. 100%. Така е. Факт. Факт. А што е наредно, човече, некој кој ќе нам привакаш? Тоа е стварно. Кој црв сега нареден ќе ти влезе во глава? Интересно е. Ајде, сега трејл ќе остане. Сега ултра, УТМБ. Најинтересно е тоа, затоа што ова било навистина голема цел која што те движало секој ден во овие, во овие 2 години. И одеднаш е остварена. И што потоа? На ват моментот. Да. Така што нели следеше период на опоравување. Сега секој скроз го завршувам генерално и да, тоа е прашањето што следно. Скопски. Ама па кажувам, тоа во мене, јас еве кажувам, значи сакам да се истрчам една 20-ка, да се ја наполнам душава. Јас знаете нешто во себе кога го имате тоа? Мислам дека сакам да си ја неко, еве, значи ми фалат должините кои што се испремањето на маратони ми фали. Некако пак во мене, пак жувам, ки истрчам викендно, викам и на 20-ка, онака викам, за мерак. Викам да си ја наполнам душава, ми фали, едноставно. И некако човек, нешто во него е, да се исполни, да се оствари. И мислам дека човек
секогаш треба да, особено јас сметам дека ќе трчам до 101. Не треба сметаш што така, така е. Што, и, затоа што трчањето на вистина е една што го правам за себе, ама буквално за се во животов. Едноставно кога ќе си земаш некој предизвик што или до вчера било невозможно и си го остварил, па замислете дека не постои друга цел кој што може што не можеш да го оствариш во приватниот живот само ако сакаш и ако одлучиш да го направиш тоа. Абе тренинзи како со тежини нешто или само трчање? Правиш аксесори ворк такви работи? За кичма, за... Па да, затоа што најголем дел од опаравувањата, мислам сега што ги правам, затоа што нели она вежбите корот, грбот и мојата работа е седечка. Мислам дека така да со трчањето не помага. Тука сметај дека со трчањето и седечката, значи double trouble. Значи да. Идеш чат пато теретанче нешто такво? Па имам дома се мислам имам дома се такви значи од нели текчиња, пилатес, одвратило и сето тоа. Али генерално сметам дека тука да си имам тука тука сепак има простор за да го напредам тоа нели и сметам дека нели тоа е мора човек да вежба, односно вежби за трчачи. Што јас кога се спремам за маратон лани кичма да ме утепа од болење. А намали фусала со вежбање тежини. Да, затоа што не може пример знам дека нели кросфит. Да. Да. Е, а не можеш толку интензитет кросфит да се дадеш себе си затоа што мора на трчање имаш тренинг на трчање, така? Можеш, ама ја бев како пишличе некој си на мало овки. Лара, ја се маратон спрема. Не сметам дека треба да има бала, да има вежби за трчачи што има. Да. Има вежби за трчачи, има вежби за грб, има вежби нели за телото, за корг, за тоа што се доаѓа од грбот. Така, затоа кажам кога доаѓа и смета дека нели кога се затоа што пак да кажам, јас не сум атлетичар кој што од сабајле до вечер нели ќе тренирам, па ќе се одморам, толку имам така, да, работа. Имам работа. Значи од 8 до 4, па после доаѓаш, па значи тоа значи голема посветеност, жртва, енергија, значи голема волја, пак за ова се да го остварам. Разликата у ствари е тоа ти што го збориш со моето, зашо јас couldn't care less за времето, сакав само да завршам маратон, а ти бркаш пейсови, така да, да, у твоја случај. Ама и освен не тоа... може, сеја ја, например, да. Како ше вежба, да така, не ми е гајле. Ама треба да трчаме утре, то, добро, ми е гајле. Му барам на телото и ми враќам, ми дава. Затоа да, али да бркам пейсови на пример, нема да биде. Ќе биде и вчера дедлифт. Трчањето ќе ми страда поише неголи салат. Да. Тебе ова ти е приоритетот. Па не ти страда, да, да, на 6 минути километар не ти страда. Да, да, да. Дали те фати оноа може депре е чуден збор, ама после големи еуфории, после големи постигнувања, бар од моја искуство, ми следуваат малце така меланхоличен период, некако чувство на и шо сеа? Да бе, на оваат моментот. Да, осорувањето на голема цел, нели, и сега самото како да бара самото тело и самото оденаш, нели, се будиш, вика че сега што? Така, нели, како... Како да нема нешто. Не е депресија, ама е некоја меланхолија, некоја... Од послен из годините научив дека е природно, дека е природна почва, реакција. Значи... После толку хај следува природен лов, ама опиши ми го ти како помина низ тој период. Па да, значи има моменти каде што се чувствува и тага, нели? Да. Затоа што нели секој ден сум се будела со таа мисла и сега си велиш и сега што? Ја нема звездата водилка виш. Значи, нешто си имал некоја цел, голема цел, што сме ја поставила, што ме... Интересно е тоа бркањето е. Да. Плюс ти седи, нели, период на опоравување, кој што не може сега баш од 20-ки, 30-ки, да, нели, 5-ки, 10-ки, не е да, тоа. Да, сега па и трчање ти фали. Трчање ти фали. Да, и тоа што си го правила, го нема. Го нема и си викаш сега, нели, после работа си имало, си било термин за трчање, за спремање. Се и време имаш, си кажеш, право,
Identity crisis. Да, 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 да. И сега, леле, сега готов, нели се врага? Да, ден губам тука се. Да, тоа е период на подготовка и некога се враќам во живот. Некако трчањето ме враќа во живот. Мислам, тоа се во ред и градење на релации, гледање со близките и моето време да го поминам со недрагите луѓе. И тоа се... Ама... Се стои. Трчањето е тоа кој што... Жарчето. Ме прави жива да сум. Едноставно. Ми звучиш кога да не те погодило многу, као не си се начекала онака, леле... Добро, сега, нели... Ми брзо и се десило, не? У две години, јас, нели? Генерално, после, нели, маратоните кога го остварив, нели, цело време зборувам за тоа, нели, гостувам, нели, така, интересно, нели, тоа пак си ги доживувам емоциите, нели, еве, ми вие многу ме подсетивте за секој маратон, и сте науживав во тоа. Дури јас сега се подзаборавав, онака, која ја земав медалите, викам, Маја, подсети се, значи, сепак не се откажувај, значи, види што направи. Онака, затоа што ние како луѓе сме малку, како ќе оствариш нека голема цел, после како тоа го забораваш. Што е следно, што е следно, што е следно. Или, онака, си се обесхрабруваш. Едноставно си некако, како да не си даваш ти кредити, така пак бараш нешто ново. Или си дала толку многу, што се викаше по добро, завршив голема работа, што са, готово, чао. А мислам дека знае тоа, тоа е да домен. Се случи. Тоа е до мене. Да, ако престане да трчам. Да. Тоа е пак мислам дека тоа нема. Нема. Ти не можам да видам како некој друг би си рекол е добро, прва Македонка што ги заврши шесто, готово, крај. Сакаш, ама ти не ми звучиш не. Така, ти ми звучиш ко сакаш процес. Едвај чекаш да ти дое нова нова жичка у глава и нова амбиција, нов пат, нов suffering. Да. Ама не ти е дојден уште. Конкретна идеја немаш. Да, некој нов маратон си викам се нели, ама пак не е тоа, не е тоа тоа. Знам. Не е тоа тоа. Нема лотаријата, нема. Ако знаеш шо ќе биде да наредното. Да, нема тоа чекање, пратење, групи, пријатели, кога сега, што сега. Кои програми, нели, пратиш цело време. Кај знаеш тотално... што се пријавиш од прва да влезеш? Цело време, значи јас бев пептен посветана. Значи јас ден ноќ само за тоа зборував и цело време тоа пратев. Тоа ми беше на мисла секој утро, секоја вечер. Едноставно тоа ми беше мене фокусот. Лондон беше април? Да. Значи еве, више повеќе месеци се поминати. Немаш пријавено ништо наредно? Не знаеш наредно нешто што ќе трчаш? Значи само Скопски бар онака у мал. Скопски. Прошете полици. Скопски за прв пат ќе трчам штафета. Оке. Да. Преку што, фирма да не правите? Преку фирма и тоа што имаме баш добра група, имаме на проверечки тур. И да, бе, они тебе те. Имаме добра екипа и баш сега ми е интересно тоа што никогаш не сум се спремала за кратки трки и многу ми е интересно тоа како јас тоа ќе го направам и како ќе успеам во времето кое што ми е зададено. Јас за тимот да успеам и да направам се што можам. 10-ка така, 4 пати по 10. 11-9, така нешто. Така нешто, да. И сега 12-9. Тоа ми е интересно. Тоа кратки. Ја не знам како се тренира за кратки трки, тоа ми е сега... Оне 1500, 800, 403. Не, јако. Леле, Маја, многу убави и мене некои чувства ми пробуди. Стварно, ти реков неколку пати, љубоморам на тебе и на таквите како тебе, што може толку убаво, ентузијастички, еуфорично ги преживаат овие ствари. Убава љубомора, позитивна, некако... позитивно си впивам од твоето, така што фала ти, Ептен. Знаев дека многу убава приказна ќе биде ово. Ептен, од никако не се знаеме, само разбрав за тебе, му викам на Жаре, леле, брат, ај, мора му обед за ова, па на Жаре, добе, одма. Така што фала ти, Ептен, што дојде денес да го споделиш ово. Фала ви многу, уживав. Фала ви што ме поканивте и навистина... уживав разговарајќи со вас на мојата милена тема трчање. Супер. Фала ти, слушали на наредните трчања. Да. Се гледаме во следна прилика. Чао. Поздрав, чао.